Добар ден, почитувани членови на Советот на Општина Куманово, почитувани представници на Општинската администрација, почитувани представници на мисијата на ОПСЕ во Македонија, почитувани медиуми, почитувани граѓани што не следат. Ја отварам 22-та седница на Советот на Општина Куманово и за нејзина работа го предлагам дневниот ред, кој сите го добивме по електронска пошта. Отварам расправа по вака предложениот дневен ред. Збор бара советникот Томица Илиш, повелете. Благодарам, почитувана председателка, почитувани колеги советници, почитувани представници на општинска администрација, почитувани медиуми, представници на ОПСЕ мисијата, би ве заморил со едно минутно молчење да одадеме почест на прерано починатиот поранешен советник, воедно и сопруг на нашата председателка Јане Мургашански. Ви благодарам. Ви благодарам. Продолжуваме со работа. Повелете, кој бара збор? За збор се јави советникот Драган Петковски. Повелете. Благодарам, председателке. Почитувани колеги советници, почитувани представници од мисијата на ОПСЕ, почитувани представници на јавната администрација. Во дневниот ред, што ни е предложен за денешнава седница, по точка 6 е ставена одлука за измена на одлука за утврдување на вредности на бодот за платите на јавните службеници во јавна општинска установа детска градинка Ангел Шајче Куманово за 2019 година. Како што сите знаеме од медиумите во претходните денови, на општината Куманово и се одземени ингеренции врз градинката Ангел Шајче. Така да, автоматски и на Советот му се одземени ингеренции да донесува одлуки во врска со градинката. Така да мислам дека ова точка е безпредметна. И предлагам ова точка да ја тргнеме од дневниот ред, бидејќи немаме ингеренции да донесуваме таква одлука. Благодарам. Ви благодарам. Јас би сакала исто така да се јавам за збор по вашиот предлог. За прецизирање на решението кое е дел од управна постапка, всушност, одземени се ингеренциите на Советот на Обштината и на градоначалникот само во врска со именување, избор и разрешување на директор во јавната обштинска установа. Значи, само во врска со постапката за избор. Се останато и понатаму останува во надлежност, еве, пред мене го имам решението, на Советот пред се, значи сите други работи во врска со управувањето и друго што е во надлежност на Советот и на градоначалникот остануваат по надлежност на Обштината, а постапката, значи овие одземени работи, од надлежността ги превзема Министерството за труд и социјална политика и ќе ги врши во име и во сметка за Општина Куманово. Така да и ние, кога го видовме предлогот за дневниот ред, исто така имавме истата дилема, го консултиравме и прецизно решението и правната служба, така да нема никаква пречка да постапуваме во ова област. Освен во постапката, за која исто сум должна да кажам дека немаме никаква надлежност, ние како членови на Совет, воопшто како институција Совет на Општина Куманово, нема никаква надлежност и никаков удел во постапката за именување, избори и разрешување на директор на јавната општинска установа Ангел Шајче. И уште до крајот на денешниот работен ден ќе биде упатено писмо до Министерката за труд и социјала, во кое ќе бараме исправка на решението и ќе бараме да се изземе, исправи, т.е. Советот на Општина Куманово, затоа што не може да биде одземена ингеренција онаму каде што ја немате. Ниту по закон за локална самоуправа, ниту по закон за детска заштита, Советот на Општина Куманово нема никаква ингеренција, никаков удел во оваа постапка, така да неоправдано е споменато нашето име, името на нашата институција и неоправдано сме инволвирани во оваа постапка. Во текот на денешниот, најдосно до утре, ќе биде испратено писмо и барање да се изземе од ова решение и номинално и формално Советот на Општина Куманово. Повелете, Зоран Петрушевски.
Така, благодарам. Еве, малку се вмешавте во дообјаснување на таа точка и така натаму, со што мислам дека се докажа она што јас го размислувам, а тоа е ние како совет овдека, и тоа го предлагам, да имаме точка на дневниот ред која што би се викала информација во врска со одземените ингеренции за работа на детската општинска установа Ангел Шајче од страна на Министерството за труд и социјална политика. Значи, сакам да кажам, нас ни треба ваква информација. Еве од реченица 2 што се вели што ги кажавте, па нешто ни станува појасно, но сметам дека треба работава убаво да се расчисти, убаво да се разгледа, бидејќи исто така од средствата за медиуми чувме дека градоначалникот ја повикува министерката, меѓу другото, да го повлече ова решение, добро, но и да се извини, добро, дали треба да се извини и како да, се овдека да се види, но, градоначалникот споменува и тоа дека во оваа јавна институција немало, ревизија на материално-финансиско работење, значи нашите инспекцијски органи не биле таму да видат што се случува, а до него доаѓале некакви жалби, многу жалби од граѓаните и така натаму и така натаму. Лично јас не сум чул овдека, тоа било на расправање лево-десно, но нормално не ни треба жалби да стигнува до мене, но градоначалникот е должен, навистина оваа работа за која што он се сомнева, и дури преземал некои мерки, како што вели, некој си член од некој си закон, може да се толку, може да се почитува, но и не мора да се почитува. Така он каже на конференција за печат. Кој е тој член, некогаш не се почитувал, а сега министерката тражела да се почитува, кој е тој закон, кој е тој член? Навистина, сметам дека, Советот за ова работа треба да биде запознаен и Советот треба да одлучи како треба да се постапи. Дали писмо ќе биде, дали протест ќе биде, дали извинување ќе се тражи, дали не и така натаму. Ова е работа која што треба Советот да ја разгледа и на крај да си, одлучи. Е, тоа е мојот предлог да имаме точка на дневен ред информација во врска со одземените ингеренции. Бидејќи тука некои работи ние слушаме лево десно околу директорот, таму се расправаат и така натаму, навистина не смее Куманово да биде заложник на некои, очигледно внатре партиски дворски игри. Тоа нека си терат они нивни игри, но ние како град и нормално и како совет, веќе кажавте, сте почувствувале дека сме вовлечени во некоја работа за која што немаме никаква врска. Па ние, па од, опозицијата, па што да кажам. Значи, предлагам точка на дневен ред за оваа седница, информација во врска со ова работа, да дојде градоначалникот, нормално ќе ни каже, едно е конференција за печат таму, добро, но друго е овдека на советот ова работа да се расчисти. Благодарам. Ви благодарам, вие веќе, јас мислев дека дискутирате по претходниот предлог, ви имате нов предлог, ќе го забележиме, нова точка на дневен ред, а исто така би сакала да дискутирам и по вашиот предлог и за почеток да ви кажам дека градоначалникот е на службен пат, така да мислам дека е беспредметно и, прво и кога би усвоиле ваква точка на дневен ред, особено што најмногу се однесува на одземање на ингеренции на конкретно градоначалникот, дека е беспредметно да расправаме во негово отсутство и доколку воопшто расправаме за ова проблематика од управна постапка, тоа би требало да биде во присуство на градоначалникот, така да јас ќе гласам против ваква точка на дневен ред, особено што и не ги имаме, информациите официјалните ги имаме, ама ги немаме другите аспекти и во него отсутство, мислам дека е беспредметно да расправам. Дали некој друг бара збор по овие предлози, по нов предлог, повелете. Да, разбрав, останувате, да. Во ред, првин ќе одиме, да, колегата Петковски, сакам да го прашам дали останува на својот предлог за повлекување. Да.
Не останувам на предлогот. Останувам на предлогот за барање за точка на дневен ред, бидејќи ако градоначелникот не е присутен, сигурно може да се обезбеди присуство на некој од секторот за социјална и труд, кој што е под чие што ингеренција е седецките градинки. Бидејќи и ние како советници, а и граѓаните на Куманово, бараат и заслужуваат да имаат информација за тоа што се случува во врска со градинките. Бидејќи градинките спаѓаат во ингеренција и на градоначалникот и на Советот, а автоматски се и граѓаните на Куманово се најзасегнати со тоа. И мислам дека и ние како советници, еве за последниве неколку дена, барем десетина луѓе ме сретна на улица и ме праша што се случува во градинката во Куманово. Ја не знам што да им кажам. Она што сите го видоа на прес, го видов и јас. Ништо повеќе од тоа. Мислам дека како советници заслужуваме информација за текот на случувањата, зошто дошло до некој, ја би го нарекол, инцидент ваков, и што понатам. Не ве разбрав, дали останувате на предлогот за повлекување на шеста? Не, ова си продружувате за новата точка. Дали останувате да гласаме за повлекување или го повлекувате вашиот прв предлог? Не го повлекувам. И на тоа останувате? Да, во ред. Во ред. Бидејќи тоа беше првиот предлог, ве молам најпрво да се изјасниме, а за збор се јави Владимир Павловски. Повелете. Почитувани колеги советници, почитувана кумановска јавност, би сакал да кажам дека се сложувам дека комуновската јавност треба да добие информација за случувањата со Министерството за труд и социјална политика и Општина Куманово. Меѓутоа, во отсутство на градоначалникот кој што е на службен пат, имам предлог советниците да, од советничката група на ВМРО да помогне да ја повлечат оваа точка, а набаргу да свикаме или вонредна седница, однос на ова, на една точка информација, или на наредната седница да имаме прва точка информација за случување со Министерство на труд и социјална политика. Благодарам. Дали би сакал да ги прашам советниците од ВМРО да помогне дали се служуваат со оваквиот предлог? Ова е ваш предлог. Ке се изјаснуваме предлог по предлог. Всушност, вашиот предлог е спротивен со нивниот предлог. Гласањето ќе го покаже и ставот. Дали има уште некој друг? Нема. Ја заклучувам расправата околу дополнувањето и измената на дневниот ред. И најпрво предлогот на советникот Драган Петковски од денеска предложениот дневен ред да се иземе шестата точка предлог одлука за измена одлука, го ставам на изјаснување. Значи, кој е за да се иземе шестата точка? Повелете? Процедурално прво, Петковски. Процедурално, значи тоа не е предлог на советникот Драган Петковски, него на група на подпишани советници таму, како што видите, има околу... Имате предлог за точка, немате подпишано за иземање на шеста. Значи, овде ви стои само подпишано за нова точка. Јас за вашиот прв предлог, па потоа одиме. Точка, предлог по предлог, да. Ајде пак да прецизираме, кој е за... да ја тргнеме од дневен, кој е за да ја тргнеме од дневен ред шестата точка? Ве молам, кој е за да се тргне? Повелете. Инаку работи системот, гласете слободно електронски. Ви благодарам. За гласа 10 члена на Советот, 17 беа против и 3 воздржани. Констатирам дека предлогот не е усвоен. А сега ве молам да се изјасниме по предлогот на советничката група, предводена од ВМРО-ДПМН и коалицијата, за нова точка на дневен ред, која би гласела извештај за одземање на ингеренција на Општина Куманово врз јавна општинска установа детска градинка Ангел Шајце од страна на Министерство за труд и социјала. Ве молам, значи, кој е за да додадеме нова точка на дневен ред? Јас ве молам, само се воздржите, имаме гласање околу дневен ред. Кој е за нова точка? Ве молам да се изјасните.
Ви благодарам. За гласа 13, против 16 члена, тројца воздржани. Констатирам дека овој предлог не е усвоен. А сега ве молам да се изјасниме за целосниот неверет. Кој е за да работиме по вака предложениот неверет? Повелете. Благодарам. За гласа 19 члена на Совет, 9 мина против 1 воздржан. Констатирам дека го усвоивме предлог дневниот ред и работиме по овој дневен ред. А сега додиме најпрви на усвојување на записниците од 18-та и 19-та седница на Советот на Општина Куманово. Дали има некој забелешки по записникот од 18-та седница на Советот на Општина Куманово? Нема. Ве молам да се изјасниме за записникот. Кој е за? Благодарам. Записникот усвоивме со 24 гласа за, 1 против и 4 воздржани. Дали има забелешки и во однос на записникот од 19-та седница на Советот на Општина Куманово? Нема. Ве молам да се изјасните и по записникот од 19-та седница. Повелете да гласаме. Благодарам. За гласа 24 члена, ниту еден против и 6 мина воздржани. Одиме на материјална расправа. На првата точка од дневниот ред сме извеште за реализација на програмата за работа на Советот на Општина Куманово за 2018 година. Отварам расправа по извештајот. На збор се јави советникот Зоран Петрушевски. Повелете. Така, благодарам. Еве, помина една цела година од наше работење како Совет и имаме прилика да го погледнеме нашиот извештај, што сме сработили и како сме сработиле. Јас овдека внимание ќе свртам на оној дел од извештајот каде што се попишани, така да се каже, наведени работиве кои што не сме ги извршили, а сме ги планирале. Чисто така за што се вели за граѓанството, најмногу сакам да ги запознам дека, на пример, во првиот квартал не се сработени неколку точки, од кои што ја ќе ги издвојам 5 се, ќе издвојам едно така, не, 6 се, ќе издвојам 4. Прва работа, не е направена стратешка програма за култура на Општина Куманово за период 2018-2020 година. Нашински кажано, имаме и сектор, имаме и фондација, и чуда, све имаме, организација на Општина, нова, луѓе, све. Меѓутоа, стратешка програма едноставно не ни е понудена, не сме донеле, не сме ние криви, тука сме биле. Но ова е слика за тоа како работел некој таму во општината. Следното, ова година не сме донеле, односно изминатата 18-та, програма за управување со отпад во општина Куманово за 2018 година. Не сме донеле. Значи, нешто сме работеле, одека сме глумеле нешто, меѓутоа без некоја програма. Ја само ќе ве подсетам, пред некој месец ги прашував овдека нашите инспекцијски органи како е замислено, како се справуваме со оние отпади, она
не знам, бела техника за фрлање и така натаму. Овде кај ме беше кажано, има некои пунктови, меѓутоа дали граѓаните се информирани, дали не се информирани, така округло панаќоше, излегува дека ние ни програма не сме имале, а во таа програма се предвидуваат тие работи. Следно, ние не сме донеле ни локален еколошки акционен план на Општина Куманово за 18-20 година, па ако немаме таков план, јасно е што ни се случуваше и што ќе ни се случува додека направиме нов таков план. Во вториот квартал не сме донеле информација за реализирани активности на секторот за меѓународна соработка и евроинтеграција за 2017 година. Ние цел сектор не знаеме што работеле цела година, но што е интересно, ние не сме донеле ни програма за работа во 2018 година. Таму има луѓе, таму има сектори, взимат плати по 5-6 000, колку взимат, немам појма. Луѓе таму, нешто меѓународна соработка, ние овдека врска немаме што тие луѓе работат. Затоа што нити сме провериле што работиле, нити сме им дале задача за 2018 година. Еве да видите и граѓаните да видат што овдека се случува. Третиот квартал, ние немаме информација за активност на инспекцијски органи во Општина Куманово. Ние разгледуваме што работи полиција таму, добро, неколку пати, не знам, квартално се тоа разгледува, а нашата внатрешна полиција, у наводници, не е тоа истинска полиција, али комунална инспекција, градежна и така натаму, што работат тие луѓе, како функционира ова работа, ние такво нешто не е изготвено и не ни дошло овдека на Советот. Ете, да видите какви, во какви магловити состојби ние сме ја поминале цела 2018 година. А токму и тука се они еколошки инспектори и така натаму, па за воздухот или комунални инспектори ќе се чудиме што не снашло. Па ќе не снајде кога со таа работа буквално никој не се бори на еден систематски начин. Она на јуриш кога беше, па трактори, па ќе прскаат нешто и така натаму, но тука ефекти нема. Во четвртиот квартал, едноставно, програмата, наречена акционен план за енергетска ефикасност на Општина Куманово за 2019 година, исто така не е разгледано. Многу важна работа е токму околу грејањето и тие работи, така натаму и така натаму. Тоа е она што го пишува во извештајот дека не сме сработили. Но, ја сакам на советот да му укажам дека имаше одредени работи кои овдека беа понудени, па советот не сакаше да ги прифати и не сакаше да расправа за тоа. Веројатно им беше понижење на мнозинството овдека да расправа за некои работи што ги предлагала опозицијата и конкретно јас, нормално еден како еден од опозицијата. Па само ќе ви кажам дека ние како совет, односно гревот оди на мнозинството, нормално, овдека не се сложи да расправаме за оние поставување на урбани витрини, за оние поставување на некролози. И понатаму градот ни е излепен со оние дрвја бандери, со оние така некролози, нормално, луѓе во природно умират и така натаму, меѓутоа тоа треба со некоја доза на достоинство да се информираат граѓанството. Или, не знам дали се сеќавате, но овдека ние не донесовме одлука за начин програма за справување со кучиња. Понудивме да расправаме нешто, да чиниме чаре. Не, советот такво нешто не прифати. Понатаму, не прифати советот одлука да расправаме како да ги заградиме тротуарите. Нашите тротуари се буквално дадени на милост и на немилост и на возачите, и совести, и несовести, и така натаму. Само во централното градско подрачје има некој ред отпоран од тие огради, но едноставно овој совет не сакаше со таа работа да се занимава. Овој совет одби да расправа за идејата да формираме пешачка зона која условно ја нарековме Кумановски сокак, па да биде убаво тоа направено и така натаму како еден од туристичките некои символи кои што утре
Еве денес ќе расправаме за локален економски развој, нешто туризам и така натаму, па од тој аспект такво нешто му е потребно на нашиот град. Понатаму, предложивме овде да најдеме чаре за наставниците кои што даваат патни трошоци, а работат од Куманово во други населени места. Ништо, советот тоа не го прифати. Предлагавме да се да чиниме чаре да најдеме некоја бина покретна, такво нешто ни треба, советот не прифати. Баравме овдека да се очистат, да им помогнеме на граѓаните да ги очистат од жаците, бидејќи нели гледате што се случуваше после тоа, Куманово беше меѓу шампионите во загаденост, а токму тие се еден од факторите за такво нешто. Предлагавме да направиме програма за имиња на мостови, не знам, овие, кажете ги, фонтани, паркови и така натаму. Едно мало паркче доле се прави кај водово таму и така натаму. Зошто да нема име тоа, да се посвети на некого? Ако, убаво е, но едноставно нема шанси, пошто немаш програма, не можеш да го именуваш. Имавме програма за одбележување, предложивме програма за одбележување на значајни празници со спомен обележи и така натаму, нема такво нешто. Едноставно советот не прифати. Према тоа има и ред други работи. Почитувани советници, еве гледајте, толку сега се така малце непријатно, но мора да ги потенцирам советниците од мнозинството. Мора да се земе судбината на случување во нашата општина во свој раце. Еве, ако оставите се, или ајде сега во прво лице множина, ако оставиме се да води грижа градоначалникот и органите, нешто ќе водат, нешто па и не, нешто ќе погрешат. Наша е одговорност. Највисок орган политички кој донесува одлуки, расправа каде пари ќе се трошат, сме советот. Ќе си дојде времето за наплата, во наводници кажано. Гледајте што се случува, еве со градинките. Сега пред малку зборевме. Ние немаме врска. Па немаме врска, ама и за други работи едноставно пуштаме, не ни треба, што знае нека прави таму градоначалникот. Па не може они, и колку и да му се добри намерити, така натаму, не може све. Има работи кои што, нормално, советот треба да се ги превземе тие работи и да се ги завршува. Така да, не би сакал повише да должам, и ово извештај што ни е дадено овдека, формално е таков, да, добро е, но едноставно сметам дека ова треба да не биде поука за наредната година. Ова што сега ќе го работиме и едноставно барам да ние во опозицијата немојте да гледате непријатели на овој град и на ова општина. Па немојте, и све што ние ќе предложиме ви пред малце. Не сакате да расправате за еден проблем што се јавил во општината, сите знаат, сите зборуваат, вие не сакате да расправате. Не е бил тука граншалникот, има тука други луѓе, било од општината, било од установата. Зошто да не расправаме и зошто да не одлучиме како да постапи советот? Така да, од тој аспект се извинувам ако некого сум повикал што се вели, но едноставно таква е состојбата. Еве што се вели, сите добивте, јас не сум бил во Охрид, сте биле на семинар, се добиле сертификати, убаво, таму ви кажувале како се работи, па дај да работиме така. Дај да работиме така. Ви благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Јас би сакала да кажам неколку збора во врска со извештајот за... Го имаме сите пред нас, тоа е, да кажеме, по некоја стандардна форма во која се прави споредбено компарација од тоа што е предвидено, планирано и реализирано. И иако поименично се наведени точките кои се планирани во одредени квартали, а не се остварени, за волја на вистината мора да се каже дека се тоа прво е жива материја, никогаш не можеш прецизно да испланираш, има законски обврски кои се почитуваат максимално, а има понекогаш поради природата на работите и активностите кога некои или се померуваат во другите квартали или во наредната година, особено за дел од плановите кои еве претходно беа наведени во дискусијата, како на пример стратешка програма за култура за 5-годишен период. Тоа е стратешки документ за 5-годишен.
сигурно би било подобро да бил донесен минатата година, меѓутоа не е направен голем пропуст ако се отпочне од оваа година, бидејќи има уште 4 години во тој стратешки период да се работи и се направи квалитетен документ. Исто така и во сите други квартали, значи од по неколку точки или неколку програми или документи кои се предвидени не биле реализирани, а споредбено со минатите години, ако се сеќавате, ние само што бевме избрани, започнавме да работиме 2 месеца после нашиот избор во 2017 година, го усвоивме извештајот за работата всушност повеќе на претходниот состав, во кој многу малку ние со 2 месеца учествувавме, споредбено и со тој извештај и со другите, можам да кажам слободно дека ова е една од најекспедитивните совети со најголем процент на реализирана програма. Тоа е од она што не сме го реализирале, а сме требали или сме можеле, сме планирале. Меѓутоа, еве претходниот колега случајно или намерно испушти да каже што се сме реализирале, а пак не било во програмата. Тоа се вкупно 299 точки од дневниот ред, значи 300 точки, 300 теми некогаш од формална природа кои по природата на нашите надлежности ги извршуваме, а некои кои го наметнувале текот и животот на работата на локалната самоуправа. 300 точки групирани во повеќе програми, во повеќе акти, повеќе расправи и дебати, 20 седници на Советот на Општина Куманово, една тематска трибина, дебата заедно со представниците и на невладиниот сектор, на бизнис заедницата, на академската заедница во која расправавме за проблемот со загадувањето на амбиталниот воздух, се обидувавме да бараме и стручни и законски решенија. Вкупно, значи во 2018 година Советот има донесено 170, кога зборуваме за документите кои се од наша надлежност, 174 одлуки, 26 програми, 7 планови, 67 решенија, 122 заклучоци, буџет и измена и дополнување на буџетот, завршна сметка, буџетски календар, правилник, изјава или вкупно 402 акти. Може би не е многу, меѓутоа е еден од најекспедитивните совети, еден од најуспешна програма која далеку сме надминале. Сигурно дека стои забелешката дека дел од предвидените работи кои не сме успеале да ги сработиме требало да се направат, меѓутоа ве уверувам дека освен една или две програми, сите други се стратешки документи 4-годишни, 5-годишни, за кои во најбрзо можен рок ќе работиме заеднички со службите, со другите чинители, граѓаните, невладиниот сектор, бизнис заедницата, се со цел да направиме квалитетни повеќегодишни стратешки документи. Така да, моје лично мнение е дека имавме успешна работа на Советот на Општина Куманово, во која активно зема сите членови на Советот, и од позицијата, и од опозицијата. Сметам дека сите дадовме значаен придонес и во расправата, и во дебатата, и во носењето на заклучоците. И јас, моје лично мнение, а верувам дека го делат голем дел од членовите на Советот, дека овој состав на Советот остави специфичен печат во работата на градот Куманово, на Општината Куманово, и дека се обидува да даде нов имидж, нов стил на работа, дека е отворен и за сугестии, и за присуство на невладините представници, на меѓународните организации, на граѓаните, отворен за средби, за комуникација, многу почесто присутен во јавноста, потранспарентен од било кој состав на Советот и во работата, и во сообщенијата, во изјавите, во средбите со граѓаните, и сметам дека во овој дух треба да продолжиме, а секако сите предходни забелешки на колегата и на оние, може би што не мора на ова седница во работата на комисиите или во неофицијална расправа, ги прифаќам, голем дел стојат, и ги сваќам најдобронамерно како корекција и како придонес во што поуспешна работа на Советот. Благодарам, дали некој друг бара збор. Петрушевски, повелете. Така, благодарам. Нормално е од ваш аспект, ќе ги потенцирате формално, бројките се тие, така е тоа. Да, работено е, не викам дека не. Тие документи со стратешко значење има доста, добро и тоа, но јас акцент го фрлив на и го ставив на едногодишните документи. Тоа само за култура беше еден од стратешките. Но, например, програма за управување со отпад за 2018 година немаме. Програма за амбиентален воздух за 2018 немаме, дури на крај донесовме оние мерки скоро во редни што беше. Понатаму, немаме информација за овој секторот за европски тие прашања.
ниту информација за работење 17-та, ниту програма за 2018 година. Цел сектор има што работат тие луѓе. Од каде ги црпат своите задолженија? Тоа е само за една година. Или информација за активности на инспекцијските органи е за една година. Не е никаков статички документ. Појма немаме што работат тие луѓе. Што се работиле тие луѓе? Па сега знае градоначалник. Абе, он нека си знае. Ама ние треба да знаем. Тие луѓе таму што се во општината, не само што треба во наводници да му се плашат на директниот работодавец, нели таму градоначалникот и управителите на таму на секторите. Треба да се исто така во наводници плашат, што се вели, од граѓаните, а ние сме представници на граѓаните. А ние таа работа не сме ја сработиле. Некој ги скрил овие документи, не ги поддал, не сработил. Па тоа сакам да кажам. И испраќам порака и како совет, сите треба се сложиме, не до вас, него сите ние испраќаме порака до тие институции наши, локални, кои што граѓаните ги плаќаат, да си ја работат нивната работа. И тоа е смислата, нормално на ова моја анализа на несработените работи. А сработените си стоят. Благодарам. Благодарам, ако ова беше, јас го одржував како реплика, контрареплика, се согласувам со вас во потполност, не е всушност контрареплика, туку согласување, и ја имате мојата подршка и заложба во иднина заеднички сите да се стремиме, ние особено како што и вие сами кажавте, како избрани представници на граѓаните, сите овие предвидени документи, планови, програми кои се дели од наша законска надлежност, а и дел од уредувањето на надлежностите на локалната самоуправа во тековната година да бидат навреме подготвени и изработени, за кои заеднички и максимално како членови на Совет ке се залагаме и во ова прилика апелираме до представниците на соодветните сектори, оделенија, институции, установи и предпријатија навреме да ги подготвуваат и доставуваат документите во голем број, во огромен број, тоа и го прават, и на тие што тоа го прават во ова прилика им се заблагодарувам и понатаму така да продолжат, а за другите упатуваме заеднички апел навреме да ги доставуваат, се со цел да квалитетно ги извршуваме работите од надлежностите на Советот и Обштината. Повелете, Милен Доновски Баразбар. Благодарам, госпоѓо председател, почитувани колеги советници, почитувани представници на локалната администрација, почитувани граѓани на Куманово, од документот кој што се однесува на извештајот за работа на Советот на Куманово, може да се заклучи дека е изготвен транспарентен документ во кој што таксативно се наброени сите планирани, реализирани и сите планирани, нереализирани активности како обврска на Советот, и од тој аспект документот е валиден и јас му давам подршка. Сакам да кажам дека ние како Совет имаме обврска во духот на промените во обштеството, постојано да инсистираме на транспарентност во презентирање на податоците за работа на сите органи на обштината, помеѓу другото, нели сега конкретно зборуваме за работа на Советот на Обштина Куманово, и таа транспарентност мора да не биде идеја водилка која што во нареден период сите нас ќе не доведе во состојба да бидеме по-добри реализатори на обврските и по-добар сервис, а ние избраните представници на граѓаните, во буквален превод слуги на интересите на граѓаните на Обштина Куманово. Во таа смисла, и јас давам поддршка на забелешките кои што се однесуваат на оние документи кои што некои од надлежните сектори во општината не ги изготвиле да се изготват. Меѓутоа, во еден дел од дискусијата на почитуваниот колега Петрушевски беа споменати и некои работи кои што се однесуваат на дебати и иницијативи во работа на Советот кои што не биле составен дел на програмата за која што сега ние поднесуваме извештај. И е малку нелогично и е надвор од духот на оваа така наречена транспарентност и конструктивност во работа на овој највисок представнички орган, да се вадат од контекст сите иницијативи и да се прикажуваат како негативен однос на мнозинството во однос на некакви иницијативи од опозицијата. Ниту имаме
Ја зборувам сега во моје лично име, а од консултации и од разговори со колегите советници со кои што на некои од предлозите сме гласале против, не сме имале намера да не ги исполниме интересите на граѓаните. Туку, како и сега, нова точка која што се обидовте да ја внесете на седницава на оваа седница на Советот на Обштина Куманово, се доведуваме или се обидувате да го доведеме во ситуација работењето на Советот да се непотребно политизира и од тоа да се добиваат некакви политички или било какви други поени кои што во суштина не носат никаква вредност и придобивка за граѓаните на Обштина Куманово. Значи, секоја конструктивна, добра, позитивна иницијатива и ние имаме обврска да ја поддржиме и сите заедно да ја реализираме. Но, и самиот наслов на оваа точка, извештај за работа на Советот, а почитуваниот Петрушевски кажа дека, нели, во работата на Советот учествуваат сите. Тоа е фактички извештај за работата на сите нас. И кога гласаме против, и јас сум гласал за некои одлуки кои што се донесени од овој совет, иако сум во мнозинство против, па биле донесени. Меѓутоа, и тоа е мој придонес во работа на Советот. И тоа е таков конструктивен придонес во подобрување во работа на Совет. И тогаш кога нашите иницијативи нема да бидат прифатени, нема ние нарцисоидно да стоиме зад амбицијата дека тоа ја што го предложив не ми било усвоено. Напротив, треба да бараме што е општ интерес. И во рамки на тој општ интерес да ги подредиме нашите поединечни интереси. Во духот на тоа што беше кажано од председателот на Советот и подржувајќи ги сите конструктивни предлози, треба да обрнеме внимание посебно на следнава точка која што иде, а тоа е точка која што ќе се однесува конкретно на работа на Советот за наредна година и тука мислам дека има простор секој советник да ја искаже својата креативност и иницијативност и да покаже кои му се амбициите за работа во наредна година. Критиките се добре дојдени, критизерството во секој случај е непродуктивно и води кон непродуктивни дебати и не нуди никакви решенија. Во духот на тоа предлагам и најавувам дека нели јас ќе гласам позитивно за извештајот и предлагам сите заедно како совет да го изгласаме извештајот, а да дадеме придонес во креативно надополнување доколку има потреба на следната точка на дневниот ред. Благодарам. Благодарам. Повелете Петрушевски реплика. Така, во оној дел кога сум споменат дека нешто политизирам, нешто лево-десно, така е, ава, почитуван советник, можете да го сватите како политизирање, и јас го сватив. Кога вие гласате дека не сакате да правиме програма за справување со кучиња скитници, по политизирање више здравје, не гласате да си имаме програма за споменици, датуми и така натаму, по политизација од тоа здравје. Само она што доаѓа од страна на опозицијата да не го прифаќат. Гласовте против да не водиме сметка за тротоарите. Политизација на ангро. Само еден предлог досега е усвоен од страна на владеачкото мнозинство од нас од опозицијата. Тоа беше оној предлог да се спроведе ревизија на работење на претходното ова општинско раководство. Па вие го модифициравте, не знам тоа да биде 5 години, 10 години и таа работа, не знам, државниот завод да го ја направи и не ја направи. Еве како, едноставно таа одлука не е спроведена. И сега градоначалникот, еве сега за јавната општинска установа ова Ангел Шајче вели таму нема ревизија. Па нема, па кој раководи со ревизијата? Не раководам јас, он раководи. И сега немало и тоа било причина, не знам таму да постапува вака или онака да ги руши роковите, еве гледаме сега овде кај читам. Така да таа политизација постои, но јас ќе ми извиниш, ја гледам на ваша страна. И повише неспремност кога на вас нема да ви, така да се каже, намигне градоначалникот нешто да пройде, не поминува. А точно е дека унутрашно осеќате дека тоа е потреба на граѓаните. Но гласот е против таква работа да не постои. Благодарам. Благодарам. Контрареплика, Андоновски, повелете.
Јас можам да дадам контрареплика на сите претходно искажани во наводници аргументи, но сега ќе се задржам само на последното што беше спомнато, ревизија. Советот донесе одлука да се направи ревизија. Ревизијата на државните органи се прави врз основа на закон. Прашањето на ревизија во државни органи не е желба поединечна, ниту може да даде, да биде дадена на приватен субјект. Колку што се сеќавам, вие баравте тоа да биде приватен субјект. Да, ако не се сеќавате добро, земете ги стенограмите, преслушајте ја таа седница и ќе видите дека на тоа се однесува. Многу добро се сеќавам и заради тоа многу размислав. Да, и сега тврдам дека има потреба. Јас стојам за таа одлука, јас сум гласал тогаш за на предлог кој што бил ваш и ние сме се придружени на предлогот. Но сите тие работи, вие викате модификации, модификациите не се однесуваат во смисла на тоа нешто да се видоизмени, туку напротив, да се доведе во рамки на закон. Ние имаме обврска да постапуваме во рамки на закон. И сега, поврзано со тоа што предходно го зборувавте, повторно е поврзано, а се однесува на Ангел Шајче, се работи за обврски поврзани со закон. Ако се пред 15 минути председателот на Совет ја објасни постапката, не можеме да зборуваме за надлежности кои што не му припаѓаат на Советот. Надвор од рамки на законот е. Само за тоа се работи. Инаку, пак, ве молам, апелирам на тоа, сега ќе следи следна точка, во која што сите овие критики можете да ги дадете како предлог или сте можеле во подготовка на документот да ги дадете како предлози, па тогаш да дискутираме дали е некој за или против. Тогаш да дискутираме дали некој политизира или не политизира. Јас го реков во контекст друг, дека политизацијата на тие прашања се врши бидејќи не се предмет на програмата за работа на Совет на Обштина Куманово за 2018 година, а вие надвор од програмата ги вметнуват, не, вашите предлози низ дебати на разни седници во тек на 2018 година. Они не можеле да бидат предмет на таа програма. И во тоа се состои политизацијата, а не во содржината и во суштината на предлозите. Туку што тие точки, како одбиени точки, ги вадите од контекст и ги вметнувате во рамки на програмата, не баре тие биле одбиени и не биле прифатени во програмата за 2018 година. Во таа смисла, политизација. Мислам дека бев јасен, јас давам подршка на вашите конструктивни предлози што се однесуваат на неизготвените извештаи. И секогаш ќе давам таква подршка. Заради тоа што тоа се рационални, тоа се во духот на транспарентноста на работа на сите органи, ние како Совет, како највисок представнички орган, имаме потреба од такви работи. И нормално дека ќе се... Тоа е одличен предлог, тоа е издржан предлог, и тука нема никаква критика, ниту може да има политизација. Тоа не е политизација, тоа е критика. А добронамерната критика, здравата критика, сите нас не подобрува. Благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Барате збор, повелете. Повелете. Мора да се дообјасниме кога би можело некоја контра реплика, ама не е минут, нема ни минут да зборувам. Извеште за работа на Совет никако не значи дека само што е тоа ставено во програмата сега ние ќе имаме точка. И само за тоа да се држиме. Па јас не знам кој повише нови предлози даде. Дали администрацијата, дали ние од опозицијата. Може и колку точки не се предвидени, ги предлага администрацијата. Тоа се зема нормална работа. Но, администрацијата скоро све е прифатено, а од наша страна од опозицијата не е ништо прифатено. И ништо, ја само констатирам што Советот работел и што не сработил. Па велким е нормално да очекувате дека јас се зборувам за тоа што не сработел, а можел. И е тоа многу битно од наша гледна точка за подобрување на животот на граѓаните. Многу е битно. И ние на таа работа ќе ја потенцираме со она порака што преска ја испратив
најдобронамерна. Дај да гледаме идната година и сите оние работи што се тука запишани, да ги тераме администрацијата да си работи, а и тоа новото што ќе излезе, не знам што, нормално да најсовесно го разгледаме, без обзир од чија страна ќе дојде предлогот. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Нема, ја заклучувам расправата. Извештајот за реализација на програмата за работа на Советот на Општина Куманово за 2018 година го ставам на изјаснување. Повелете. Ви благодарам, извештајот го усвоивме со 17 гласа за, 4 против и 4 воздржани. На втората точка од дневниот ред сме предлог програма за работа на Советот на Општина Куманово за 2019 година. Отварам расправа по оваа предлог програма. Повелете колеги, дали некој бара збор? Нема пријавени, а јас би сакала да кажам само неколку збора, бидејќи може би требаше да ја споиме расправата по овие две точки. Меѓутоа, намерно не дадов таков предлог да го изделиме она што е сработено и она што планираме, иако барем формално, суштински не се разликуваат, затоа што програмите за работа на нас како највисоко представничко тело на локално ниво произлегуваат, како што кажа и некои предходници во дискусиите, од нашата законска надлежност, која црпеме од законот, пред се од законот за локална самоуправа, од другите сродни закони, како законот за финансирање на општините, од другите сфери, како што се културата, образованието, детската заштита, урбанизмот, планирањето и сите оние 22 надлежности таксативно добројени во Законот за локална самоуправа. Меѓутоа, се разбира, освен изречно наведените програми, планови и извештаи за кои сме должни и многу пати и во законски определен рок да расправаме и да носиме одлуки, решенија, програми, ставови, заклучоци, секогаш постои простор да ја дополниме програмата со се она што и во стартот, сега кога планираме, се разбира и понатаму, отворени сме за измена и дополна. Оно што ќе се наметне како потреба, како проблем, како новитет од животот и работата на нашите граѓани и на нашите институции. Во таа смисла, апелирам сите заеднички, како што кажав и предходно, кога дискутиравме за работата на Советот во предходната година, да се вложиме максимално, како членови на Совет, како представници на граѓаните, избрани од различни политички партии, но со многу слична или иста заедничка цел, да придонесеме градот Куманово, општината Куманово да се развива и напредува на секој план, урбанистички, економски, културен, еколошки, образовен и се она што представува една модерна современа општина кон која сите се стремиме. За со таа цел и овој пат, што беше новитет минатата година, во нашата програма влегува предлог одржување на отворени трибини и дебати, овдека се наведени неколку теми кои се секогаш актуелни, горлив проблем, како што е урбанизмот, сообраќајниот режим, заштитата на животната средина, меѓутоа остануваме отворени и за иницијатива овдека од членовите на Советот и на граѓанскиот сектор, на представниците на граѓаните, поединците, заинтересираните страни, доколку сметаат, заеднички можеме да расправаме и како точка на дневен ред на седница, но и во вид на дебата, на тркалезна маса, за да изнајдеме соодветни решенија и одлуки во одредена сфера. И понатаму остануваме транспарентни, седниците ќе одат и понатаму вака, и во живо, и пренесувани, и снимани, отворени со сообщенија, и понатаму планираме да ја јакнеме со работката меѓусоветничките групи. Она што јавноста не го знае, меѓутоа, ете, ние тука сме овдека присутни сведоци, пред почетокот на официјалниот дел на седницата, само што сите овдека присутни примивме сертификати за успешно завршена обука за јавноста,
јакнење на советите во Република Македонија во претходната година, каде што Општина Куманово беше една од избраните од страна на мисијата на ОПСЕ и во која пред се негувавме и развивавме техники за јакнење на комуникацијата, на диалогот, начинот на презентирање и пласирање на нашите идеи и иницијативи и соработката независно од која политичка или етничка провиниенција доаѓаме. Сметам дека во тој дух треба да продолжиме и понатаму. На една од минатите седници беше презентирана и предлог програмата за проектот јакнење на општински совет и финансиран пак од UNDP во Македонија и во оваа прилика исто така, иако не е дел од официјалната програма, сакам за пошироката јавност да известам дека Општина Куманово, тоест Советот на Општина Куманово како апликант е еден од 9 избрани совети во Република Македонија кој го доби овој проект јакнење на општински совети и во рамки на тој проект повторно сите заеднички ќе ги негуваме нашите знаења, нашите вештини во различни области од сферата на урбанизам, култура, комунално уредување, се она што ни е надлежност на Советот, а исто така на овој начин, со тоа што сме избран Совет на Општина Куманово со успешна апликација, ќе добиеме и грант од некаде 62.000 долари, од кои 50.000 долари ќе заеднички со нашите граѓани преку форуми на заедниците ќе избереме заеднички проект или проекти како се договорат граѓаните ние заедно со нив кои ќе бидат финансирани, а 12.000 долари или швајцарски франци, не ме држете за збор, ако тоа е тука некаде, ќе бидат искористени за унапредување на капацитетите за работа токму на овој совет. Дали тоа ќе биде во дел на техниката, на опремата, тоа повторно заеднички ние како членови на Совет со донаторите ќе се договориме. Тоа е во дел на, иако не е директно како точка на програмата, сепак значено ќе придонесе за работата на севкупно Советот на Општина Куманово и сметам дека со зголемување на нашите знаења, на нашите можности, на унапредување на нашиот заеднички диалог, ќе ги зголемиме и квалитетот на нашите седници, нашите расправи, а со тоа и квалитетот на решенијата кои ги носиме во името на граѓаните. Благодарам, Миле Андоновски, бара збор, повелете. Благодарам, госпоѓо председател. Уште во претходната дискусија најавив дека посебно значаен документ кој што нели го изготвуваме, односно кој што треба да го донесеме е програмата за работа на Советот на Општина Куманово за 2019 година. Заради јавноста, ја сакам да известам дека овој документ е подготвен од сите советници, односно представници од сите групи на состав на Советот на Општина Куманово. Тоа е еден документ во кој што ние како Совет, позиција и опозиција, сите заедно се обидуваме да направиме еден креативен документ за подобрување на ефикасноста на работа не само на Советот на Општина Куманово, туку и низ остварување на своите надлежности и подигнување, мислам на надлежностите на Советот на Општина Куманово и на подигнување на ефикасноста на работа на сите органи кои што се во состав на Општина Куманово, институции, јавни предпријатија и слично, низ остварување на тој така наречен надзор или добивање извештај за нивната работа со можност за подобрување и на квалитетот и на ефикасноста во извршување на задачите. Од друга страна, од тоа вие што го кажавте сега, се обидуваме работата на Советот уште повеќе да ја направиме транспарентна за граѓаните. Ние од ланска година воведовме една практика за организирање на трибини, јас сметам и тоа е поддржано од сите што беа во таа работна група или комисија за изготвување на оваа програма, беше прифатена како едно сосема соодветно решение почесто да се организираат јавни трибини со присуство и на јавноста, но и на стручната јавност и на граѓаните кои што ќе помогнат во подготовките на иницијативи за подобрување на условите на живот, амбиентот и подобрување на обштествената клима во градот и, што е најважно, за надминување на меѓусебните недоразбирања и за решавање на текувните проблеми. Мислам дека
ниједна програма, како програма, не може да биде идеална. Веројатно дека, како програма, сигурно е направено некои пропусти, но во ова програма направивме обид да ги инкорпорираме и оние забелешки кои што беа предходно во извештајот на за работа на предходна година беа истакнати, да ги инкорпорираме како обврска со определување на некои рокови, динамика на реализирање, така да сметам дека програмата во основа ќе ги задоволи потребите на граѓаните за транспарентно и отчетно работење на Советот, а преку таквата работа на Советот и на другите институции и органи во Обштината. Мислам дека, и сакам тоа да го истакнам, дека ова програма, уште еднаш, значи да го истакнам, ова програма е плод на заедничка работа на сите советници од Совет на Обштина Куманово и сметам дека заради тоа она ќе биде општо прифатена и со мнозинство изгласана. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Советникот Зоран Петрушевски, повелете. Така, благодарам. Јас нема да должам. Само она што се вели за граѓаните повише, само ќе ја прочитам последната реченица од оваа програма. Значајна, важна и така натаму, каде што се вели. За извршување на програмата се задолжуваат предлагачите, изготвувачите и сите останати учесници во изготвување на материјалите да се придржуваат на роковите утврдени со програмата. Точка. Се задолжуваат, а ние во извештајот видовме преска нема изготвени материјали. Тоа е проблемот и ние за тоа се расправавме, не е ништо страшно, дебатиравме за таа работа. Значи повторувам уште еднаш, се задолжуваат предлагачите. А еден од предлагачите е и градоначалникот, да се разбереме. И него го задолжуваме да води сметка, да ја има програмата и да се уклапа во роковите, бидејќи со администрацијата тој раководи. Благодарам. Благодарам. Јас како реплика, добро е што се коригиравте, не се расправавме, расправавме и мислам дека сите се согласивме, дека тие рокови и планови и програми во ова година максимално треба се почитуваат и апелираме и овој пат сите што се задолжени тоа да го прават навреме и квалитетно. А она што за што не се согласивме, ма да не се навраќаме на претходната точка, е за квалитетот за извештајот кој ние како мнозинство го ценивме како исклучително успешен и поуспешен од многу поранешни, а вие сметавте дека не ја заслужува вашата таква преодна оценка. Тоа беше разликата, меѓутоа сите заклучивме дека во оваа година, во секој случај, треба да се подобри и исполнителността, имплементацијата на програмата и почитувањето на роковите. Тука мислам дека немаме дилеми, бевме едногласни во тоа. Дали некој друг бара збор? Повелете Андоновски. Само една реченица, заради граѓаните. За последната реченица која што истекна почитуваниот Петрушевски, ние ќе гласаме за. Благодарам. Јас ќе гласам за целокупната програма, се разбира и за последната реченица, се надевам дека тоа ќе го направат поголемиот дел на членовите на Советот. Се разбира и за последната која нагласивме како исклучително важна. Дали некој друг бара збор? Нема, ја заклучувам расправата и предлог програмата за работа на Советот на Обштина Куманово за 2019 година ја ставам на изјаснување од членовите на Советот. Повелете. Благодарам. Програмата ја усвоивме со 21 глас за, ниту еден против и 6 воздржани. Одиме на третата точка, предлог одлука за измени и дополнување на одлуката за извршување на буџетот на Општина Куманово за 2019 година. Отварам расправа по оваа точка. Дали некој бара збор? Нема пријавени, ја заклучувам расправата и предлог одлуката за измена и дополнување на одлуката за извршување на буџетот на Општина Куманово за 2019 година ја ставам на гласање. Повелете.
Благодарам за гласа 19, ниту еден против и 9 мена воздржани. Сега сме на четвртата точка, предлог одлука за измена на одлуката за утврдување на вредноста на бодот за платите на државни службеници за 2019 година. Отварам расправа по оваа точка. Повелете. Нема пријавени, ја заклучувам расправата и ова предлог одлука ја ставам на изјаснување. Повелете. Благодарам за гласа 19, 1 против и 9 мена воздржани. На петата точка од дневниот ред сме предлог одлука за измена на одлуката за утврдување на вредноста на бодот за платите на јавните службеници во јавната општинска установа библиотека Тане Ѓоргиевски Куманово за 2019 година. Отварам расправа по ова предлог одлука. Повелете. Ја заклучувам расправата и одлуката ја ставам на изјаснување. Повелете. Благодарам за гласа 19, ниту еден против и 9 мена воздржани. Сега сме на шестата точка. Процедурално бара Владимир Павловски. Повелете. Би ги замолил службите од Советот да го обезбедат присуството на директорката на јавната установа Ангел Шајче пред да преминеме на расправа за низината точка. Повелете, доколку е тука директорката, нека влезе. Еве, влегува. Сега сме на шестата точка, предлог одлука за измена на одлуката за утврдување на вредноста на бодот за платите на јавните службеници во јавната општинска установа Детска градинка Ангел Шајче Куманово за 2019 година. Отварам расправа по ова предлог одлука. Повелете, дали некој бара збор? За збор се јави советникот Владимир Павловски. Повелете. Благодарам, председателке. Иако моето прашање нема да биде директно поврзано со оваа точка. Ако нема да биде директно поврзано, ќе ви го одземам зборот, колега. Веднаш да ви кажам. Значи да се држите до дневниот ред. Председателке, во однос на сето она што се случува, должни сме да поставиме одредени прашања и да добиеме некои информации од директорката на јавната установа Ангел Шајче. Прашањата ќе ги поставите исто како и претходните колега, кои ќе имаме точка на дневен ред или на пресконференција или како сакате. Денеска точки... расправаме за точка за вредноста на бодот. Вредноста на бодот е директно поврзан со финансиското работење на установата. Повелете, ако имате за вредноста на бодот, повелете. Само процедурално, Драган Петковски први. Да. Повелете, колега Петковски. Благодарам, председателке. Мислам дека не треба да дозволите да се дискутира надвор од темата која што е предвидена со оваа точка на дневен ред. Бидејќи, кога ние баравме да се дискутира за состојбата во градинката, вие гласавте против. Изгласавте да не... ставиме точка на дневен ред за која што ќе се дискутира со образложение дека не е тука градоначалникот. Колку што гледам, градоначалникот уште не е тука, така да мислам дека е беспредметно да се дискутира за вакво нешто. Така благодарам, да... мислам дека нема дилеми, тоа сите се согласивме и тоа е всушност наша заложба, секогаш дискутираме за она што е точка на дневен ред и тема и во тој дух и ќе предложиме. Повелете, збор бараше Владимир Павловски. Или процедурално, повелете. Процедурална реплика на колегата Драган Петковски. Процедурално нема реплики. Нема реплики. Ако барате збор, повелете, или процедурално ново прашање или став, повелете. Значи, процедурално, не е работата дали ние гласавме за информацијата и не гласавме за да се расправа за информацијата. Ова ќе биде се во врска со финансиското работење на градинката Ангел Шајч. Барам... Во ред. Ова го сваќам како оградување да не се свати дека одиме во материјална расправа за нешто друго. Имаме точка на дневен ред, одлука за утврдување на вредноста на бодот за платите на јавните службеници. Повелете дали во врска со точката на дневниот ред некој бара збор. Владимир Павловски, повелете. Благодарам, председателке.
почитувани советници, во сето ова што се случува во последниве денови, до мене стигна многу информации за финансиското работење на јавната установа Ангел Шајч. Една од тие информации која што сакам да ја прашам директорката да биде потврдена или негирана, е дали во ставката за финансиско работење 2018 година има ставка снимање со дрон и на кој начин е спроведена оваа јавна набавка? Морам да ве прекинам, дали... тоа не е тема извештај за градинката. Рековте, јас очекував да се поврзете со бодот, меѓутоа колега прави злопотреба. Тоа е директно поврзано со бодот и со финансиското работење? Не, не е директно поврзано, не расправаме, ве молам, истото рековме, важи и за вас, и како член на мнозинството, и како се, да не го пополитизираме, да не е дефокусираме расправата. Доколку е поврзано со вкачувањето на бодот на платите од луката, ве молам. Ниту се советнички прашања, ниту е тема извештајот за работа на градинката, ве молам. Како, или преформулирајте го прашањето, или завршете дискусија. Како председател на Комисијата за финанси и буџет, имам право да го поставам ова прашање. Вие имате право да го поставите, поставите секое прашање, меѓутоа кога тоа точка на дневен ред. Точка на дневен ред е бод на јавна установа Ангел Шајч. Да, ве молам. Е директно поврзано со финансиското работење на институцијата. Директно е поврзано, меѓутоа не, не е во смисла да барате вие извештај за одреден јавен. Барам подршка од советници за пауза од половина час. Да. Ајде. Еве, не мора да имате подршка, јас објавувам пауза во трајање од 30 минути. Продолжуваме со работа. На шестата точка од дневниот ред сме предлог одлука за измена на одлуката за утврдување на вредноста на бодот за платите на јавните службеници во јавната општинска установа Детска градинка Ангел Шајче Куманово за 2019 година. Пред паузата ја започнавме процедуралната расправа, сега ја отварам материјалната расправа. Дали некој бара збор по ова точка? За збор се јави Владимир Павловски, повелете. Благодарам, председателке. Би сакал да се осврнам кон точката на дневниот ред за покачување на бодот на градинката Ангел Шајче за платите на јавните службеници. И сето тоа го поздравувам и во насока на вкупното покачување и насоките на владата на Република Македонија за покачување на просечната плата и на минималната плата во Република Македонија. Меѓутоа, сакам да искажам еден став и да прашам како може да бараме покачување на платите во градинката кога минатата година имаме неосновано трошење на средствата за снимање на дрон од фирмата Flycam Doyle Skopje, која што е во собственост на сопругата, сопругот на министерката Мила Царовска. Би сакал да ја прашам директорката дали е вистина оваа информација која што е до мене овие денови. Благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? За збор се јави советничката Милена Стројмановска, повелете. Благодарам, председателке, почитувам председателке, почитувани колеги советници, исто така. Би сакала да поставам едно кратко прашање во врска со бодот на градинката, би сакала да прашам исто така во врска со финансиското работење на за јавните набавки. Значи, ме интересира кратко само како е спроведена постапката за набавка на новогодишни пакетчиња и дали воопшто е спроведена истата и која е примарна дејност на таа фирма што е изберена, со што се занимава таа фирма и има ли решение за оператор со храна издадено од Агенција за храна и ветеринарство. Значи, бидејќи ние сме представници на граѓаните на Куманова, јас како родител во секојдневна комуникација со останатите родители чии што деца одат во градинка, чувствувам одговорност да го поставам ова прашање до директорката. Ви благодарам. Меѓутоа, како што кажавме колешки и предходно, јас не ја гледам поврзаноста на вашето прашање со конкретната тема покачување на бодот и ве молам да се држите до темата уште еднаш. Така да сметам дека не е поврзана набавката конкретна на новогодишни пакетчиња со вредноста на покачувањето кое е впрочем законски условен. Имаше уште некој пријавен од таму, први на Анета Шандева донеска. Да. Благодарам, председателке, почитувани колеги советници, почитувана администрација, почитувани медиуми. Ние на самиот почеток на седница побаравме нели точка во делот за градинката на Ангел Шајче, меѓутоа не ни беше и беше
Токму од колегите кои што сега се пријавуваат, беше гласено да не се расправа за таа точка. Ке ги замолам колегите да останат доблесни и да не поставуваат прашања поврзани со оваа точка, бидејќи сега станува збор за бот. А доколку ни дозволете, ке имавме многу поопширна дискусија на оваа тема. Благодарам. Благодарам, прифаќам како процедурална забелешка и ја поддржувам. За збор се јави и советникот Самет Салиевски. Ако дозволите да има уште дискусија, се па на крај ќе дадеме збор на директорката. Повелете. Шкарде ја Саме Неге. Сита. Јас имам едно прашање само кое што мислам дека ќе биде во интерес на ромите. Ме интересира, ако ја прашувам директорката, колку има вработени во градинката и ме интересира колку има роми вработени. Тоа ме интересира, бидејќи ромската заедница сака да знае дали има роми вработени во градинката Ангел Шајче. Мене ме интересира дали има роми вработени и да видиме, бидејќи тука се работи за бодовите. Ме интересира дали има роми, колку ќе биде нивната плата. Ви благодарам. Благодарам. Невена Величковска се пријави, повелете. Процедурално, почитувана председателка, почитувани колеги советници, почитувана општинска администрација, почитувани директори. Уште еден апел ги замолувам сите советници да се држиме до дневен ред, да дискутираме на точката на дневен ред, а ќе имаме можност на советнички прашања и на други прашања да поставуваме други прашања. Благодарам. Благодарам. Во овој случај не реагирав затоа што сепак кога зборуваме за платата на вработените, јас барем лично наоѓам дека има допирна точка. Се работи за вработените, па и ете етничката структура, иако бодот на платите не е по етнички критериум, сепак од аспект на позицијата и бранењето на интересите на одредена заедница, ете го дозволив, најдов поврзаност, иако може би не е толку конкретно. Реплика, Владимир Павловски, повелете. Значи, сето ова е поврзано директно со финансиското работење на јавната установа. Колега, на кого реплика? На кого реплика потребувате? Реплика на колешката Невена Величковска. Тоа е процедурално. Така, значи, можете на колешката право, бидејќи се е поврзано со финансиското работење и во врска со бодот и платите, да поставуваме прашање во врска со финансиското работење. Благодарам. Невена, процедурално, повелете. Почитуван колега Владимир Павловски, по деловникот, ако барам процедурално, немате право на реплика. Благодарам. Во ред. Процедурална исто дискусија, да ја доживеме. Повелете се јави советникот Милен Доноски. Почитувана председателке, почитувани колеги советници, ве замолувам во име на граѓаните на Општина Куманово да се држите до точката на дневниот ред и да не се излегува надвор од рамки на процедурата. Содржински, апсолутно се придржувам на барањето на советниците од опозицијата да се држиме до процедурата и до содржината на точката од дневен ред. Благодарам. Само тоа неколку пати го кажавме, сега да не водиме процедурална дебата. Јасни сме да се држиме до тоа процедурално, поверете координаторот на советничка група Драган Петковски. Благодарам, председателке. Почитувани колеги, советник сум веќе втор мандат, значи повеќе од 5 години. И не се сеќавам, а барем 3-4 пати годишно, директорката на градинката Ангел Шајче била присутна во Советот. Дали сме усвојувале извештаи, финансови извештаи, планови, некој да ја постави воопшто прашање, било какво. Сега одеднаш излегуваат цел куп на прашање. И тоа кога има точка на дневен ред, која што воопшто не е поврзана со тие прашања. Ги прашувам колегите, што ги поставува тие прашања, зар ова не го знаја порано? Зар кога се разгледува извештај за градинката, тие не знаја како се работи таму? Сега одеднаш се знаем.
се договоривме, значи, да го сочекаме градоначалникот, да биде присутен и тој, и тогаш да дискутираме за состојбите во градинката. Вака мислам дека не е фер. Не е фер ни, ни спрема директорката, ни спрема нас. Благодарам. Ви благодарам. Да не навлегуваме повторно, сите сме на иста линија, нема што да правиме процедурална дебата. Јасно е дека треба да се држиме и до процедурата, и до темата на дневниот ред. Дозволете, доколку забележам и понатаму во расправата, тој што нема да се држи до точката од дневниот ред, ќе биде прекинат и ќе му биде одземан зборот. За збор се јави колегата Петрушевски, повелете. Така, мора да признам дека моето мислење ќе биде малку спротивно од ова што го кажа моите колеги, повикуваат да се прекини, така натаму. Јас повикувам, ако може ова работа да продолжи, да видат граѓаните како овој политички канибализам до каде го доведува нашиот град, што се работи кога некои замисли лични, кадровски, така натаму, ќе го земат во заложништво цела една институција и така натаму. Буквално треба да видат нашите граѓани што се случува. Една турска серија. А сега во духот на претходната изјава, дали ќе се држите до темата на... Значи, јас мисля, вие како искусен колега ќе ме подржите и во духот на ова што се договараме, вие во веќе во вашата реакција веднаш го кршите тоа што се договараме. Тоа не е точка на дневен ред. Не, тоа не беше. Вашата процедурална забелешка е контрапроцедурална. Ако и дебата не е точка, не е во согласно со темата на дневниот ред. За бодот зборуваме. Ако може реплика... Реплика на процедурална дебата нема. Ама не су водел процедурална, јас си... Значи не сте на темата на дневниот ред. Јавете се ако сакате да зборувате за бодот за платите. Повелете за покачување на бодот за платите. И ве молам, исклучете, размислете што ќе правите, па понатаму. Немојте да го злоупотребувате. Повелете процедурално. Повелете. А вие мајсторски повикувате да не се зборува, а им допуштивте на нив да кажат. Така да ја замутивте работата. Ви се молам, немојте така тихо, допуштивте да отидат тие два-три става, две-три прашања. Е, тука вие погрешивте. Благодарам. Како многу пати до сега, значи, дали јас сум погрешила во водењето на процедурата и водењето на седниците, ќе цени јавноста, ќе ценат и членовите на Советот и мнозинството, доколку е незадоволно, во секое време може да бара моја промена. До сега тоа не се случило и понатаму ќе останувам на вршењето на моите права и должности, а едни од моите права и должности е да ја спроведувам процедурата и јас да ценам. На некои од прашањата не можам од почетокот да проценам и некојаш ги прекинувам во текот на прашањето, некојаш и кога ќе биде искажано. За неколкуте за кои проценам дека има допирна точка, им беше дозволено. Таму каде што веднаш се надзира дека е кршење, навреме се прекинуваат. Така ќе продолжам и за оваа точка и понатаму. И мислам дека безпредметно процедуралната расправа веќе нема што да ја водиме, се знае, не е никаква промена, не е никаков исклучок оваа точка од дневен ред. Ве молам, имавме неколку дискусии на темата од дневниот ред, дали некој друг бара збор за одлуката за измена на утврдување на вредноста на бодот за платите на јавните службеници? Не. Значи, на процедурално нема контрареплика. Во процедурална нема реплика, колега. Ако сакате, повелете. Не, процедурално нема до бескрај да водиме. Нема вие да правите процедурална дебата. Ако сакате, уште еднаш имате право повторно за дискусија, вие и било кој друг. Значи, нема што да правиме процедурална дебата. Ова не е ниту законодавно правна комисија, не е ни Уставен суд и да правиме таква е каква што е процедурата, таа ја почитуваме. Кога ќе измениме ние самите, впрочем имавме иницијатива, се сеќавате, заедничка, и тоа ќе го направиме во најкус можен рок, да формираме заедничка комисија од сите представници на советнички групи, каде што темелно ќе го разгледаме статутот, актите, да видиме, никогаш не се совршени, нашите колеги во претходните состави се труделе, направиле најдобро што можат, ајде заеднички ќе се обидеме онаму каде што има некои правни празнини, недоследности, недоречености, да ги дополниме, да ги расчистиме. Сега е така како што е и актите ќе се почитуваат. И во тој дух да продолжиме со работа. Ве молам више и нема што да се повторуваме. Сите помалку или повеќе исто кажаме во врска со процедурата. Држете се околу точката, дали некој има уште да се јави за дискусија, ако не да дадеме збор на директорката. Се јавувате за збор. А зошто инсистирате? Повелете. Значи нема реплика во процедура, нема. Повелете. Ајде.
Значи, се е ова во интерес на комановската јавност и ние како советници сме должни да поставиме прашања и да добие граѓанството одговор. Ништо не е спорно. Би прашал некој од советниците дали сакаат да не замолчат затоа што и нивните фирми учествуваат во тендери со градинката. Благодарам. Колега, не сте коректни, затоа што не еднаш и не само на темата советнички прашања, каде што можеме исто така да поставуваме речиси до бескрај, значи, иако имаме договорено ограничување, меѓутоа доволно простор во тие 3+2 прашања да поставиме од секоја област, а исто така, како што и сега сум, би кажала јас лично, па и ние заеднички либерални, во многу наврати и на други теми и на одработа, еве би кажала ова да ги подсетам за оние што мене ме критикуваат дека сега допуштам, многу пати кога расправавме за јавните претпријатија, на пример, иако имавме конкретни точки од дневниот ред со конкретна тема, допуштав и од опозицијата и позицијата на одредени директори на јавни предпријатија да им бидат поставувани малку пошироки прашања кои не се допираат конкретно до точката, ама го расветлуваат конкретното работење. Меѓутоа, да не оди во злоупотреба и да бидеме оневозможени. Сите имаме и за конкретното прашање, како што кажа и предлагачите, на можната точка од дневен ред. Така сметавме мнозинството да се држиме до тоа дека ниту имаме доволно информации, имаме тие што се законски, меѓутоа за да ги сослушаме сите инволвирани страни, во најмала рака е барем потребно присуството на градоначалникот, во најмала рака. А може би се потребни и други информации. Тоа беше една од причините зашто беше одбиен предлогот за таква точка на дневен ред. Впрочем, да не одам сега правнички, во управна постапка нема ништо ни да расправаме. Советот не е над уставот, над законите и ниту има ингеренции да расправа, освен можеме како совет конкретно да влеземе како странка во управна постапка, иако не сметам токму ние како совет не сме засегнати од ова, ама да не навлегувам во расправа што не е тема. Дали има некој конкретно се јавува друг за збор, коментар во врска со покачувањето на тоест утврдување на вредноста на бодот за платите на јавните службеници вработени во детската градинка? Бидејќи нема, ја молам директорката Марина Алексовска да даде свој коментар или одговор на претходните дискусии и поставени прашања. Само по точката се разбира, а меѓутоа имаше дел од прашања што беа поврзани. Да, повелете. Почитувана председателке, почитувани советници, почитувана општинска администрација, директори и почитувани медиуми. Добар ден и од мене. Во врска со точката што е денеска на дневен ред за одлука за утврдување на вредноста на бодот за платите на јавните службеници во детската градинка Ангел Шајче, би сакала да кажам дека досега ја утврдување на бодот поранешен коефициент, вредноста на коефициентот, за сите вработени во детската градинка ги утврдуваше Министерството за труд и социјална политика. Бидејќи во собраниска процедура е за новиот закон за заштита на деца, тука имаме три типа на вработени, три вида на вработени, и тоа административни службеници, помошно-технички персонал и даватели на услуги. За давателите на услуги вредноста на бодот го утврдува Министерството, додека со новиот закон сега, што ќе биде донесен, вредноста на бодот на административните службеници ќе го утврдува Советот на Обштина. Мислам дека тоа е во врска со точката на дневен ред. Благодарам. Во ред. Дали е уште некој друг бара збор? Реплика, Владимир Павловски, повелете. Благодарам. Би запрашал само дали можеме да добиеме одговор на веќе поставените прашања кои што ги слушна комановската јавност. Благодарам. Бидејќи овие прашања не се точка на дневен ред, меѓутоа, бидејќи веќе се поставени и одат во етерот и граѓаните на Општина Куманово ги имаат слушнато, не сакам да останам нема и да не одговорам, да дадам одговор на ова ваше прашање, затоа што во врска со рековте за дронот што е ангажиран,
имаме ние правено, направено по повод 6 години одбележување јубилеј. Значи, во 2017 година отпочнавме со изготвување на веб страница за кое што сликите кои што треба да бидат поставени на таа веб страница, која што е и гордост не само за детската градинка, туку и за градот, за општината Куманово, бидејќи сме победници во категорија, нашата веб страна е победници, е победник во категорија на државни и владени институции. За една таква веб страна, каде што навистина нашата градинка, како градинка не само со најголем број на дечиња, туку и со како најуспешна градинка во Македонија. И направивме една веб страна во која што беа ставени, значи, сликани од професионалци и вредна сумата е 35.000 денари за професионалци кои што снима за веб страната 30 дена. Во 2018 година прославувавме 60 години кога за јубилејот на самиот документарец исто така беа правени од сите 8 објекти и 2 центри за ран детски развој. И тука имаме ангажирано, што значи и тука е 35.000 денари. Тоа е сумата за која што се, што ја зборат дека е голема, меѓутоа, ако мислите дека е голема и граѓаните на општина на Куманово, самите нека проценат. За тој грандиозен наш јубилеј 60 години, каде што сите имавте можност, не само вие како советници, туку и граѓаните на општина Куманово, не само родителите, туку и во поширок состав, бидејќи посетеността беше над 6.000, имаа можност на вистина да видат увид во нашето раѓање, развивање и до ден денес како работиме, действуваме и како дејноста ја подигаме на едно повисоко ниво. Во поглед на прашањето што другиот советник го постави за пакетчињата, тоа воопшто не е во надлежност на детската градинка. Ние во градинката имаме, значи, покрај редовната воспитно-образовна работа, имаме и факултативни програми кои се дозволени со Законот за детска заштита. Така, за тие факултативни програми, кои што се странски јазици, потоа физичко, одлучуваат советот на родители. Исто така и самите пакетчиња по повод нова година кои што ги даваат, кои што се даваат на децата, не одлучува градинката. Ниту на градинката се уплаќаат тие пари, градинката нема допир. Затоа одлучува советот на родители, каде што доставуваат до повеќе, мислам овие трговци, поединци, кои што доставуваат пакетчиња со нивни производи и самиот совет на родители одлучува од кого ќе изберат во вредноста од 200 денари и сликовница од во вредност од 250 денари. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Владимир Павловски, повелете. Во однос на набавката од 35.000 денари. Ме интересира само дали е направена јавна набавка или е направен договор во 4 очи со сопругот на Мила Царовска. Благодарам. Колега, да го зачуваме достоинството, да, така да нема потреба да спомнувате на крајот на краиштата јавните набавки, ниту ние сме ревизија, ниту орган и нема што да изнесуваме дали одредени деловни субјекти учествувале, добиле во било која, дали е јавна набавка, дали е и да е во договор во рамките на набавките до 500 евра, вие како председател на комисија тоа би требало да знаете, не мора да има распишување на јавен оглас. Тоа го надминува вредност од 500 евра. 35.000 ја надминува вредност од 500 евра. Не сакам да влегуваме, пак ме навлекувате да навлегуваме материјална расправа. Рековме, го поврзавте затоа што сметате дека одредени јавни набавки го нарушиле финансискиот капацитет, па откаде така го, така ви го дозволи прашањето откаде покачување на бодот, меѓутоа нема понатаму што да навлегуваме, затоа ќе расправаме која е тема на дневен ред. Повелете, Милена Митковска, бара збор. Значи, уште еднаш во врска со тие пакетчиња, во ред, значи, тоа не оди преку јавни набавки. Прашав, значи, која е таа фирма која ги изготвува тие пакетчиња? Со што се занимава? Која е примарна дејност на таа фирма што ги изготвува тие пакетчиња? И дали според вас 250 денари, значи, јас, мојот син, донесе дома пакетче, ги имаме цените, значи, ја имаме
Цената е 250 денари, а што имаше внатре во пакетчето, значи ги знаеме цените на пазарот. Реално таа цена е и прескапа за тоа пакетче. Да не се повторуваме, јас не ја гледам поврзаноста. Ниту вредноста на пакетчето, ниту доделата, ниту одлуката со тоа дали ќе се качи бодот на платите на вработените јавни службеници во јавната детска општинска установа. Дали некој друг бара збор? Директорката Марина Алексовска, повелете. Во врска во интерес на информација и информирање на јавноста и на вас како советници и вие како председател, 500 евра плюс ДДВ на тој начин, 500 евра плюс ДДВ е 36.286 денари. За информација на граѓаните на општина Комано. Согласно законот. Да. Дали некој друг бара збор? Нема. Директорке, советникот Самец Алиевски има реплика. Не, дали можете да дадете, ако сте во можност во моментов, колку има вработени роми, ако сте во можност? Во моментот во детската граденка Ангел Шајче има запослени двајца вработени од ромска етничка заедница. Ви благодарам. Дали можете некој пријавен? Нема, ја заклучувам расправата. И предлог одлуката за измена на одлуката за утврдување на вредноста на бодот за платите на јавните службеници во јавната општинска установа Детска градинка Ангел Шајче Куманово за 2019 година ја ставам на ваше изјаснување. Повелете. Благодарам, за гласа 17, ниту еден против и воздржан. Преминуваме на седмата точка, предлог одлука за давање согласност на предлог годишен план за вработување во 2019 година на јавното предпријатие Водовод Куманово. Отварам расправа по ова предлог одлука, повелете дали некој бара збор. Нема пријавени, ја заклучувам расправата и предлог одлуката за давање согласност на предлог годишниот план за вработување во 2019 година на јавното предпријатие Водовод Куманово, ја ставам на гласање. Повелете. Благодарам, за гласа 16, еден против и 7 воздржани. Констатирам дека ја усвоивме одлуката за давање согласност на предлог годишниот план. На осмата точка од дневниот ред сме предлог програма за локален економски развој на општина Куманово за 2019 година. Отварам расправа по ова предлог програма. Повелете дали некој бара збор. За збор се јави советникот Зоран Петрушевски, повелете. Благодарам. Во однос на оваа точка, би сакал луѓето кои што се тука од администрацијата да ја бранат, што се вели ова понудена програма, да ги замолам да го повлечат овој извештај, односно оваа понудена програма, бидејќи не ни е тука градоначалникот. Ние бевме вчера комисија, расправавме вака е, така е, пишува нешто, не пишува, што треба, како треба, но стварно се надевавме дека градоначалникот ќе е тука, бидејќи многу е важно локален економски развој, нешто што е, ја би рекол, суштина на локалната самоуправа. Сигурно локалната самоуправа во многу е ангажирана да
одржува одредена состојба, било здравството, снабдување со вода, не здравството, туку нешто ова, околу образованието и така натаму. Но развојот е нешто што ни е неопходно потребно, бидејќи единствен начин во оваа ситуација да ги задржиме нашите млади е преку што побрз развиток. Така да, како градоначалникот замислува, што замислува е многу битно овде када ни каже на нас, бидејќи во оваа програма гледате нешто таму, куќички, цветиња, нешто рурален развој, нешто семинари кидат, не е тоа тоа. Навистина ова ни е главната тема која што градоначалникот треба да ни даде до знаење. Тоа што си беше негова изборна програма, си беше таму, си беа приказки овакви так. Цела година, минатата година ја изодивме, скоро ништо не се гледа. Ова кај културниот дом нешто се загради, ќе се прави она катна гаража. Цел град се чуди што ќе биде тоа. Добро, нека се чудат, ние се чудевме овдека, сега градот се чуди. Но дај да видиме што ќе правиме понатаму. Еве, градоначалникот дури велеше дека Република Македонија треба репарации на Куманово да му плаќа. Како многу била должни така натаму. Сега гледаме дека ги заладува односите. Што ќе правиме ние? Му земаат надлежности. Па утре може и во урбанизам да му земат надлежности. Па не знам, ќе земат во образование. Што ќе правиме ние со оваа работа? Навистина неопходно е потребно неговото присуство за оваа работа. Се сеќавате пред две седмици спомнавме овдека за она економска зона, речица и така натаму. Затоа што спомнавме кроз 5-6 дена 10 чувме владата одвоила не знам таму колку пари, 20 и така натаму. Значи битно е да се споменува, битно е да се зборува, битно е да се јавно и гласно кажуваат плановите нормално на градоначалникот. Овој документ е тако, сите го гледате. Нели, но навистина ни е многу поважно, многу ни е важно присуството на градоначалникот да ни каже што планира, како планира, како он, каква визија има сега реална. Она предузмените беше нереална визија, сите знаеме. Но сега што планира, веќе има искуство. Година и пол скоро е на таа функција и сега е буквално оваа ударна година од неговиот мандат, па во таа смисла ако може да се оваа точка повлече, ако не, да сме живи и здрави сите. Благодарам. И благодарам. Дали некој друг бара збор? Советникот Драган Петковски, повелете. Благодарам, председателке. Почитувани колеги, работата на секторот за локален економски развој според мене треба да биде во насока за развој на економијата во општина Куманово. Впрочем, и во самата програма што ни е понудена стои дека локалниот економски развој се однесува на заедницата која превзема заеднички напори за подобрување на бизнис климата, климата за инвестирање, за подобрување на конкурентноста, за остварување на компаративни предности, зголемување на број на работни места, зголемување на бруто домашниот производ, зголемување на нивото на приходи на граѓаните во заедницата, заштита на животната средина, така наречена зелена економија, и подигање на квалитетот на живење според европските и светските стандарти. И ова е се убаво да не завршува сето тука, само на зборот. Во пракса е сосема поинако. Значи, подолу во програмата стои дека за платформа за соработка помеѓу бизнис сектор, невладени организации и општината се предвидени 0 денари или нема. Таа програма не постои. Мерки за подобрување на можноста за креирање на нови работни места, организирање на бизнис форуми, информативен дел за ден за невработени, изработка на база податоци за бизнис компании, баратели на работа, мапирање на дефицитарни кадри, се предвидени 0 денари. Значи, не постои. На сметка на тоа, локалниот економски развој ни се состои во поставување на монтажни кутички за продажба на цвеќе.
обновување на постојана и поставување на нова туристичка сигнализација, печатење на брошури и флаери, промоција на сместувачки капацитети и гостителски објекти, избор за најдобар сувенир на Куманово. Значи, гледаме на што ни се сведува локалниот економски развој. Според оваа програма, локалниот економски развој се сведува на поставување на кучички за продажба на цвеќе, поставување на патокази, печатање на флаери и избор на сувенири. Тука завршува се. Каде е подобрување на бизнис климата? Каде е зголемувањето на бројот на работните места? Каде е зголемувањето на бруто домашниот производ? Каде е формирањето на економско-индустријски зони? Такво нешто не постои. И во 2019 година секторот за локално економски развој за ова нешто нема ништо предвидено. Ќе се занимава со некои маргинални работи што се, ја мислам дека и дружинија на рибари има повеќе предвидено активности и повеќе отколку секторот за економски, за локален економски развој на општината Куманово. Значи, според оваа програма за локален економски развој во Куманово, во 2019 година на економијата црно не се пишува. Благодарам. Ви благодарам. За збор се јави советничката Емилија Трајковска, повелете. Благодарам, председателке, почитувани колеги советници, почитувани представници на општинската администрација, почитувани медиуми. Во продолжение на оно што го кажа колегата Драган Петковски, би сакала да се навратам само на дел од проектите кои што се предвидени во програмата, при што сакам да истакнам дека целосно се согласувам со ова што веќе претходно беше кажано. Значи, оваа програма за локален економски развој за 2019 година скоро во целост е препишана од програмата во 2018 година. Многу убаво се сеќавам кога разгледувавме и дискутиравме таа програма минатата година за 2018. Па истиот вовет што беше во таа програма го гледаме и сега. Како што каже и колегата, локалниот економски развој, како што е опишано овде во програмата и како што и треба да биде, треба да подразбира подобрување на бизнис клима, клима за инвестирање, подобрување на конкурентноста, остварување на компаративни предности, отварање на нови работни места, во еден дел да учествува во зголемување на бруто домашниот производ и нивото на приходи на граѓаните во заедницата, понатаму има заштита на животната средина и подигање на нивото и квалитетот на живење според европските и светските стандарди. Почитувани колеги советници, овде, како што е напишано ова, вака многу убаво изгледа и искрено вака убаво личи. Меѓутоа, од она што доле е ставено како проект, се гледа дека ниту приближно може да се замисли, а не да се оствари и да се постигне сето ова горе споменато. Како приоритетни цели во програмата се наведени и она што некако на мене најмногу ми остави впечаток како последна цел со оваа програма, нели, доколку се реализира, во ведниот дел од програмата, пред самите проекти, стои намалување на невработеноста. Како ние, првенствено ми е многу жал што градоначалникот не е тука за да ни даде одговор на некои прашања, затоа што сметам дека он на вистина би најзасегнат би требало да биде, за разлика од представникот што е тука, нели, да даде некој одговор доколку имаме со прашања поврзани нормално со програмата. Како ние ќе ја намалиме невработеноста во Куманово со поставување на монтажни кучички за продажба на цвеќе? Минатата година имаше монтажни кучички за продажба на цвеќе и сувенири, па добивме одговор од претходната раководителка на одделението за локален економски развој дека немало средства, кадровски одделението не било екипирано со доволно луѓе, не биле предвидени средства за различни проекти, па они си седнале и си смислиле програма во која што си ставиле вакви кучички за продажба на цвеќе и сувенири, тоа беше претходната година, за да го разубават градот, па ќе дојде 8 март или не знам некој друг празник за чисто вака да градот да ни личи поубаво. Не знам дали при изготвување на оваа програма одделението го зема во предвид она што го пишува. Затоа што ова е смешно. Значи, смешно е да кажуваме дека ние со програмата која што предвидуваме за локален економски развој за 2019 година ќе намалиме невработеноста, а при тоа, како главни проекти за поддршка на мали и средни предпријатија, за неделата на предприемништво,
ќе предвидиме 180.000 денари, а тоа ќе значи дека тие пари ќе се потрошат за избор на најдобар предприемач, жена предприемач, млад предприемач, организирање на бизнис форум. Исто ова беше предвидено во минатата година. Убаво би било да беше тука градоначалникот да ни ги каже ефектите од спроведување на овој проект и од оваа мерка. Понатаму, поставување на монтажни кутички за продажба на цвеќе. Оваа година нема да биде за сувенири, како што беше за претходната, ќе биде за продажба на цвеќе. Имам прашање дали овие 800.000 денари ќе се потрошат за набавка на тие кутички, дали тие кутички веќе се набавени и само ќе се стават на тоа место каде што е планирано да бидат поставени. Понатаму, тоа е во делот за поддршка на мали и средни предпријатија. За поддршка на туризам и угостителство, колегата Драган Петковски кажа за делот за поставување на табли, износот за тоа што е предвиден 120.000 денари, како и промоција на постоечки туристички потенцијали, учество на сајм за туризам, ажурирање на веб страната visitkumanovo.com. За ажурирање на веб страна не се потребни пари. Печатење на брошури, флаери, промоција на сместувачки и угостителски објекти, предвидени средства 60.000 денари. Понатаму, во делот на туризмот, изработка на проектна документација за туристички локалитет објект. Овде се предвидени 120.000 денари. Во делот поддршка на занаетчиството за избор на најдобар сувенир на град Куманово, 60.000 денари. Дали ова треба да стои како проект поддршка на занаетчиството или треба да биде како награда за најдобар сувенир? Затоа што на овој начин не се поддржува занаетчиството. Мислам дека ова е смешно вака. Вака е, ова е трагично вака. Не да е смешно, ова е жално. Понатаму, вкупните средства кои што се предвидуваат од буџетот на општината и одат за програмата за ЛЕР, за проекти, за сите проекти кои што се опфатени во оваа програма, се 2.882.000 денари. Од кои што 800.000 денари ќе потрошиме за монтажни кутички за продажба на цвеќе. Ова, колеги советници, е жално. И Господ нека му е на помош на локалниот економски развој со ваквата програма. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Советникот Милен Доновски, повелете. Благодарам, госпоѓо председател. Јас програмата за локален економски развој ја доживам во поинаква светла. Прво, согласно законската поставеност на општините во Република Македонија, буџетите на општините реално не располагаат со значителни финансиски средства со кои што може позначајно да се влијае на сите овие сегменти кои што се споменати. А се однесуваат на подобрување на економската клима, на економските услови за работа на економските оператори, трговски друштва, трговци, поединци, занаетчии и слично. Затоа реков дека оваа програма ја доживувам малку поинаку. Прво, во рамки на тоа што се објективни можности, општината, односно надлежното одделение или сектор за локален економски развој, има предвидено средства толку колку што има во буџетот за да може да ги искористи така како што мисли дека е најцелисходно. Се согласувам со тоа дека постојат определени дилеми во тоа на кој начин тие така скудни средства се распределени. Но, најважната работа е во содржината на оваа програма е тоа дека ние, како представници на граѓаните на Општина Куманово, во име на Советот на Општина Куманово, а врз основна иницијатива на градоначалникот и службите, го имаме примарно во значење, во фокус значењето на економскиот развој на општината. Ние сите, во рамки на тоа, и не само овој совет, туку сите совети во Република Македонија, треба да се заложиме многу поголем процент на зафаќање на средства од другите даночни приливи во касата на Република Македонија,
да бидат трансферирани во буџетите на општинските самоуправи, како би можеле општинските самоуправи не само да размислуваат за определени потреби, туку и да ги реализираат тие испланирани работи. Јас сум апсолутно согласен со тоа што го кажа колегата Петковски, дека ова се минимални средства. Но, наместо да ја трошиме енергијата во барање на место каде треба да стои запирка во програмата каде точка, сите заедно, како локални самоуправи, треба да направиме напор така потребна децентрализација да се направи и во тој домен каде што на општините ќе се трансферираат позначителни средства. Да, знам дека овие средства се минимални, но со ова минимално вложување, ние како Совет и Обштината се обидуваме да дадеме зрак на надеж на сите субјекти кои што треба да ја креираат економијата. Јас знам дека за најчиите не очекуваат дека Обштината може на нив да им даде пари за да отворат бизниси. Знаете, во програмите за самовработување, кога ќе ги погледате, не ова година, со години наназад, и кога беше едната влада и сегашната влада, тие средства се лимитирани, отприлика се во исти износи. Во ова година, ова влада, за прв пат донесе и други фондови за поддршка на млади предприемачи, за осовременување на технологијата, но тоа не се средства кои што се на располагање на општинските самоуправи. И тука е, едно е желбата, а друго се реалните можности. Со сите забелешки, и тука ќе завршам, што ги кажа, придружувајќи се дели на тоа, и јас лично како советник се чувствувам така повредено, бидејќи немаме, да кажеме, општината може да издвои 100 милиони денари за да им помогне на стопанските субјекти, на трговските друштва да можат да креираат нови работни места. Но тоа е реалноста. Во оваа програма највредното е што е во неа постои искреност и постои трансварентност. А тоа укажува на потребата и намерата да почнеме сите да се менуваме. Мораме да ги смениме очилата. И мораме да престанеме розово да ветуваме, а срамежливо да реализираме. Затоа во рамки на можностите ќе се планираат определени активности и во рамки на можностите после тоа ние треба да наследуваме сите тие планирани активности да се реализираат. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Јас би сакала да кажам накусо, нема да навлегувам во содржината на предложената програма. Ќе се изјаснам преку начинот на кој ќе гласам. Меѓутоа, едно како забелешка, иако овдека еден од претходните колеги, кој всушност е председател на Комисијата за локален економски развој, кажа дека се расправува на комисијата, тоа се разбира и ние обврска и го поздравувам. Сметам дека кога се изготвуваат вакви документи, вакви програми и акти, треба да има поголема вклученост на членовите на Советот, што во овој случај не беше случај. Мислам дека во оваа фаза беше вклучен само еден или двајца советници, така да апелирам до надлежните во и вработените од ова оделение за поголема вклученост на членовите на Советот во фазата на изготвување. Верувам дека таму има компетентни одредот на администрацијата од вработените, меѓутоа сепак ова е на некој начин мултидисциплинарен документ каде што нема да биде на одмет, иако како што забележав сте консултирале бизнис заедницата невладиниот сектор, да има поголема вклученост и од представниците на членовите на Советот, зошто да не е да се упати и покана и до сите членови на Советот, па кој согласно од своите можности и своите афинитети да се вклучи во креирањето на вакви документи, затоа што дел од нас имаат и одредени знаења, а дел имаат и одредени политички или било какви интереси да се подобри еден ваков документ. Апелирам понатаму да биде поголема соработка на овој план и на тој начин ќе дојдеме како и секојаш до поквалитетен документ. Повелете Петрушевски. Така, благодарам.
не знам дали да го крстам како реплика, но ми дадовте шлагворд. Кога се прават вакви работи, ако веќе го нема градоначалникот. Многу е битно, ама тоа требало лани, да се направи веднаш економско-социјален совет. Тоа ни треба. Па каде што? Убаво ќе се наредат луѓето. Од советот толку, од бизнис заедница толку, од синдикати, не знам, од биро таму за вработување, не знам, други институции. Па тие луѓе кога ќе седнат да прават програма, буквално ова, количината на знаење нивно ќе биде достапно на општината. Тоа нас ни треба. Овдека ние советници и сите да се собереме, повторно е тоа помалку него ли што би имале ако тако еден економско-социјален совет се направи. Кажа луѓето дека такво нешто ќе работат сега во иднина. Него, да, замислувам да сме имале тоа и лани и ова година. Губиме време. Плюс, градоначалникот може да си направи свој совет, совет што он го прави од одредени ова луѓе од бизнисот, кој се негова, па не знам како да кажам, не лична комисија, советодавно, не лично, туку на таа институција, може тој. Е, таква една количина на знаење нас ни треба. И кога би направили една ваква програма, стварно тоа да биде произлезена од таа, како да кажам, од тој ум стопански и социјален кој што ние во општината го имаме, ама треба некој тие луѓе да ги повика, да ги собере, да ги стави на едно место, да ги мотивира да работат. А тоа може само градоначалникот, не може друг. Кој сака еве од нас и вие, како председател на совет, повикајте луѓе од бизнис заедница. Се е тоа слабо. Но кога градоначалникот тоа ќе го направи, па може и државните институции тука да ги убаци. Па ние немаме спас, луѓе, ние вода има, колку има, чистиме, колку чистиме, пазари, кутички, така натаму. Со ова се гледа во иднина, а ние само овие луѓе што се таму вработени, или ние како совет сме малце. Така да ова е навистина нешто што треба да постои, ова програма едногодишна, ама таква е каква што е, не може ништо подобро, ни фали една озбилна процедура. Токму во таа смисла го побарав градоначалникот, мада ова и лани го зборувавме. Го зборувавме лани, јас го повикував градоначалникот да прави таква некоја бизнис комисија која што ќе го храни со информации и така ќе ја буткаат ова работа. Но, едноставно, времето помина. И еве, сега влегуваме во втора, ова нова година, што се вели. Пример, ова мнозинството ќе го изгласа. И што? Еве, ќе чекаме тие кутички, кидат на сајм некои тие луѓе и што да правиме, она што кажа предходните советници. Така да, фактички ги потврдувам вашите зборови за поголемо инволвирање на луѓе од знаење. Добро од советот, но и од знаење, пошто е ова специфична работа. Благодарам. Благодарам како одговор на вашата реплика. Ова неофицијално, јас имам информација дека е во почната постапката за формирање на таков економски социјален совет, тоа впрочем е наведено и во актите, и има иницијатива, тоа што и вие го кажавте, за вклученост не само на локалната самоуправа, не само на представниците на бизнис заедницата и на владиниот сектор, туку на одредени специфични државни институции, како што е Агенцијата за вработување и други кои исто така се Центарот за рамномерен регионален развој и други, кои исто така се занимаваат со подигање на степенот на локалниот економски развој во Општина Куманово. Така да сите сме на исто мнение и сметам дека со поголема ангажираност од сите страни можеме да добиеме поквалитетен документ, а се надевам и да придонесеме за подобра економска клима и напори за повисок локален економски развој. Дали некој друг бара збор? Емилија Трајковска, повелете, па потоа секретар. Благодарам, председателке. Имав едно прашање упатено до представникот. Имав две прашања, ама ајде еве на едното. За тие 800.000 денари, за што ќе се потрошат? Благодарам. За монтажните кутички за продажба на цвеќе. Што? Благодарам. Благодарам. Дали... Ајде први секретарот, па потоа представникот ќе одговори.
Благодарам, почитуван председател на Совет, почитувани членови на Совет и сите присутни на седницата. Во однос на оваа точка, само кратко ќе кажам, точно дека програмата е таква каква што е, многу кратка. Секако дека нашиот град заслужува по-голема, по-обемна, по-содржајна програма. Меѓутоа, да не заборавиме на финансиската рамка во ставките на буџетот, што го донесовме на 26 декември, така што сето тоа и развојните документи, што исто така беа донесени на таа седница, така што сето тоа се рефлектира и на сите подосна донесени програми, документи, мора да се движат во рамките на таа финансиска рамка, значи предвидена со буџетот. Значи и развојната програма, имаше тогаш дискусија дека е прескромна, меѓутоа таква беше буџетската можност, се водеше обемна дискусија тогаш кога се носеше буџетот, таков беше, значи, законот во однос на планирање и креирање на буџетот за 2019 година, така што во такви услови ние не можеме да креираме и да направиме некоја поширока програма, во конкретниот случај програма за локален економски развој. Секако, доколку во наредниот период, значи, имаме остварување на буџетски приходи што ќе доведат до носење на ребаланс на буџетот за тековната година, секако дека и одредени други документи што се поврзани пак со буџетот можат да претрпат измени и дополнувања што пак ќе дојдат овде ка пред вас на седница на Совет. Благодарам. Ви благодарам. Дали имаше уште некоја реплика или ако не тогаш на господинот Ахмет Ишарески да му дадеме можност да одговори на прашањето од советничката. Повелете. Повелете. Благодарам многу. Почитуван председател на Совет на Општина Куманово, почитувани советници, почитувани медиуми, мислам дека годишната програма што имаме доставено од Одделение за локален економски развој е реален. Затоа што сакавме она што можеме да го достигнеме и да го изработиме во 2019 година, сакаме тоа да го постигнеме. Во точка 1.2.1 имате наведено дека сме во тек на изработка на стратегија за локален економски развој. Значи, таа процедура веќе е започната. Со председателот за Комисија за локален економски развој дискутиравме на таа проблематика, каде што укажав дека годишната програма ќе трпи промени. Дека почнавме да работиме на стратегија каде што ќе биде подетално. Значи, тука во таа стратегија се предвидени пет полиња на делување. Едната ќе биде бизнес окружување и подобрување на економската состојба, туризам, угостителство, рурален развој, занаетчество, млади. Значи, одливот на младиот кадар е доста голем во државата, затоа со посебен акцент како пета област ја назначивме и неја. Стратегија веќе две работилници помина, драфт верзија веќе на изработка на стратегија ја имаме. Во четвртата фаза и пета планираме и представници од Советот да бидат вклучени. Овој стратешки документ, што е многу битен на Општина Куманово, ќе веќе зема учество представници од сите релевантни фактори. Тука имаме представници и од Општина Куманово, од бизнес сектор, од други државни институции, невладени организации. Значи, документот стратешки што е битен и што е многу значаен за Општина Куманово, кој што во моментот го нема, ќе биде 5 годишен, значи, ќе важи од 2019 до 2024 година. Овие сега што имаме во годишната програма, се анализи кои што треба и истражување да ги направиме за да ги вклопиме во таа стратегија. Нешто што таков документ ги нема. Ако збориме за вработување, укажав на тоа дека во претходен период Општина Куманово ги немаше таа комуникација со Агенција за вработување и со другите релевантни чинители.
тука сакаме да видиме агенција за вработување и активните мерки кои што веќе се имплементираат и општината тука да учествува. Да видиме каде можеме заедно со општината и агенција за вработување и бизнис секторот да учествуваме во креирање на нови политики и креирање на нови работни места. Тоа сега го немаме. Ако укажуваме на тоа дека немаме никакви документи колку фирми имаме постоечки регистрирани во општина Куманово и како да ги селектираме тие по категорија на самото делување. Тоа е тоа што нешто треба да ги направиме тие податоци. Ако зборуваме за рурален развој, кои се потребите на рурален развој? Значи не сакаме некои документи да ги земеме, да ги копираме и само да ги ставиме на хартија. Ова што ќе биде отворена дискусија каде што сите ќе учествуваме во самата изработка на стратегијата. Во последната фаза, значи каде што и советниците ќе имаме посебна настанка каде што ќе бидат поканети и обичните граѓани и бизнис сектори и невладените организации кои што не работат на самиот документ, каде што ќе дадат своји сугестии и насоки како да го подобриме тој документ и на крајот драфт верзијата на стратегијата ќе биде закачена на веб страница на Општина Куманов, каде што секој ќе може да ја согледа и каде што секој може да даде своји сугестии и насоки на подобрување на тој документ. Знам дека сега ова што го имаме не е добар и ја така реагирав, но верувате ми дека со самиот документ што ќе го направиме, ќе подобриме бизнес климата во Општина Куманово, ќе дадеме и насоки. Како документ ќе биде добар, но ќе видиме како ќе биде таа имплементација. И целта, ако збориме за буџетот, да, 2 милиона и 800 илјади денари се многу малку, но ќе треба да размислуваме другачи. Ќе треба да размислуваме како да донесеме пари во општина, а не да ги црпиме само буџетот на општината за некои или за реализација на некои проекти. Верувајте ми дека тоа ќе го настојам да го направам и дека ќе побараме други финансиски средства како да дојдеме и до подобрување и на бизнес секторот и на условите, а секако и стандардот на граѓаните на општина Куманово. Што се однесува за тие кучарки, само да ви укажам дека тендерската постапка е веќе завршена. Од 800.000 денари се предвидени 7 кучарки да се поставени и на тендерот цената е намалена на 512.000 денари. И тоа е во завршна фаза, каде што мислам дека ќе бидат поставени некаде до крај на март или почеток на април. Стратегијата планираме некаде во мај дефинитивно да биде завршна, во завршна фаза. И најверојатно и доколку успееме со ребаланс на буџетот ќе побараме нови финансиски средства, но не само од општина Куманово, него ќе бараме и од други фондови. Се отвараат програми од Европска унија, имаме фондови од ИПАР, каде што ние ќе бидеме треба да бидеме спремни и да видиме дали ќе имаме капацитет и можности тоа да го направиме. Досега имаме подршка од страна на градоначалникот, каде што бројот на лица, каде што бевме само двајца во одделение за локален економски развој, сега сме четворица и мислам дека уште и четворица сме малку за она што сакаме да го постигнеме и за кое што сакаме да направиме еден добар документ стратешки каде што ќе треба да се гордееме сите. Благодарам. Благодарам. Емилија Трајковска, бара збор, повелете. Или реплика? Реплика. Благодарам, председателке. Она што го кажав во делот на... Ова е едно само мало до објаснување на предходната моја дискусија. Она што го кажав во делот на определените буџетски средства, кои што се распределени и се нормално ќе бидат на располагање на Оделението за спроведување на проектите кои што се предвидени во програмата за локален економски развој, не се однесува толку на висината на средствата, како што каже и представникот кој што се дадени од буџетот, туку на распределбата на тие средства. Комплетно се согласувам со тоа дека има одредени придвижувања за во делот на стратегијата, како што и сами спомнавте, затоа што минатата година од раководителот на одделението дознавме вака на разгледување на ваква програма, дека всушност таква стратегија не постои, дека ќе се изготви. Сега во овој дел се бележат некакви поместувања и има некакви подобрувања. Меѓутоа, оно главното што сакав да го кажам и да се задржам за начинот на кој се распределуваат тие средства. Сметам дека приоритет да се даде на такви кучички и покрај тоа што е мал буџетот за
проектите кои што се издвојуваат директно од буџетот дека е голем. Значи поентата ми беше да истакнам за начинот на кој што се распределени тие средства, а не за висината на средствата кои што се добиваат од буџетот. Во оној дел како што спомнавте и самите дека ќе аплицирате за разни проекти и за обезбедување на средства преку донации и подршка од на друг начин да се изнаоѓаат средства, во тоа комплетно се согласувам и мислам дека ќе имате и потенцијал и во иднина подобро да работите во оваа област. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Нема други пријавени. Јас заклучувам расправата и предлог програмата за локален економски развој на Општина Куманово за 2019 година ја ставам на изјаснување. Повелете. Благодарам, за гласа 15 члена на Советот, 9 мина против и ниту еден воздржан. На деветата точка од дневниот ред сме предлог програма за управување со отпад во Општина Куманово за 2019 година. Отварам расправа по оваа предлог програма. Повелете, за збор се јави колегата Драган Петковски. Благодарам. Значи, една од многу битните работи за функционирање на една општина е справување со отпад и менаџирање со отпад. Сега веќе попопуларно е, може да се каже, менаџирање колку справување. Па во таа насока би сакал да ставам на дискусија и да поставам две прашања до раководителот. Значи, вака, во самата програма пише вака. Во моментот Општина Куманово не располага со ниједна инсталација за преработка и селекција на отпад. Североисточниот плански регион има изготвено студија за оценка на влијание на животната средина за проектот изградба на инсталација за производство на електрична и топлинска енергија преку горење на отпад во Североисточен плански регион, каде што истата се планира да биде во Општина Куманово. Овие плански документи, заедно со локацијата што е предвидена за истите, може да се искористат за инвестиција на инсталацијата, предвидена за одлагање на отпад од животинско потекло. Па би сакал да прашам, докаде е изградбата на едно ваква инсталација? Каде е предвидената локација? Во кој дел на општината? И би сакал да прашам, каде се депонира моментално милот, што останува од прочистителната станица во село Доброшане, што е? Каде што се прочистува отпадните води, каде што се прочистуваат. Значи, од нус производ од тоа пречистување мил, каде се депонира тој мил моментално? Благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Советничката Анета Шандева Донеска, повелете. Благодарам, председателке. Прво што се гледа нели во предлог програмата, пред предлог програмата стои изготвувач сектор за комунални работи, инфраструктура и сообраќај и заштита на животна средина и природа. Представник Дија Лидија Ланг Спасовска, раководител на секторот. Дали нешто ние не знаеме, има некои измени или повторно треба да дознаеме од медиумиот и не ја гледам почитуваната Лидија, гледам нели друг представник. Второ, станува збор за една предлог програма кое што според моје мислење ни современи држави не може да ја издржат. Толку набиени мерки има во самата програма за управување со отпад. Не знам, би сакала еве представникот да ми одговори, например, конкретно реализација за обрските на намалување на количество на биоразградливиот отпад што се одстранува од депониите. Толку многу планови, а ние сме сведоци дека
По нашите улици во централно градско подрачје испаѓа отпад од камиони, затоа што толку добро се селектира и се транспортира до самите депони. Значи, направен е хаос, а оваква една програма, обемна, со такви, да кажам, европски предлози и начини, не знам како би издржила нашата општина. Ако се реализира и 50% од оваа набиена програма, ја сметам дека Куманово ќе биде екоград. Не само во Македонија, може и на Балканот. Затоа што, ако се во ова, еве, без оглед на тајмингот, што одредени институции го имаат кој за 3, кој за 5 години, ми тоа збориме за една реалност кај нас. GPS ќе става јавно предпријатие Чистота. Не е тука представникот да ни каже, за жал, зошто се потребни GPS, уредот служи за следење. Ке го следиме отпадот, дали ќе стигне на ова или на онаа депонија. Не знам, програмата за мене на вистина представува нешто препишано од некоја и несоодветна земја со нас. Па ми го, би го замолила представникот реално да ни објасни за што станува збор. Благодарам. Ви благодарам. За збор се јави советникот Зоран Петрушевски. Добро, благодарам. Сите што ја прата седницата, веќе од прва точка, знаат дека минатата година ваква програма општината немало. И еве сега ќе правиме. Не знам дали уназад години. Се извинувам, колега, малку за внимание, не може се слушам. Не се однесува на вас, на другите. Ајде се слушам. Така, но исто така, сега вели советничката малку интересна, накитена, уљудена и така натаму. Добро, да, дај што даш, али е, во споредба со лани кога немало ништо, ова е премија. Е, добро. Но, морам да ви кажам, овдека во оваа сега програма, во оваа програма, има еден дел кој што се вели дека на неколку во мерки активности за селекција на отпад, па се вели дека на неколку локации каде што е доминантно колективно живење, добро, ќе се оформат зелени острови наменети за габаритен отпад. Мебел, отпад од електрични уреди и машини и слично. Супер! Такво нешто му е потребно, но на Куманово, но јас ќе, тие што пратат, треба да ги подсетам дека пред две седници имавме советнички прашања. Јас овдека постави прашањето дали Куманово има такви зелени острови. Не ги нареков зелени острови, ги нареков места каде што можат она бела техника да се остава. И овдека на мене ми се одговори дека такви острови има. И граѓаните били информирани, и јас се малку зачудив како граѓани, ја не сум информиран граѓаните, али добро, вајде е така, не мора ја све да слушнам. Кога сега во оваа програма вели, не, сега ќе се одредуваат такви места. Е, добро, одлично, чисто да се разбереме. Оно, немало ни програма, камо ли места да имало лани. Еве, сега ќе имаме програма и ќе имаме такви места. Тоа е добро и тоа е за почит. Плюс, кога сме кај електричните таму, електрични некои отпади, како што овдека се вели отпад од електрични уреди, знам дека за акумулатори, батерии и така натаму, дури за тоа па треба да се најде посебна фирма која што таа работа ќе ја прави. Овдека не се споменува, но веројатно врз основа на силата на законот тоа се прави и ќе се прави, веројатно. Но овдека Драган Петковски, советникот, го наметна едно прашање кој што и мене ме интересира. Овдека се споменува таа студија што е направена од страна на Североисточниот Плански регион за горење на отпадот. Тоа беше актуелно како идеја, како замисла за справување со отпад. Има и 5-6 години, може би 7-8 години, па потоа ова не е во игра, сега е во игра регионална депонија со тоа што Куманово нели ќе бидне, како да кажам, некој дали центар, дали место каде што како
претоварна станица ќе се собира по отпадот, ќе се носи, не знам тоа како ќе биде, здравје. Но мене ми интересира зошто ја спомнувате сега? Зошто ја спомнувате во оваа програма? Само да се, како да кажам, да се спомне, да се пофалиме дека имаме таква студија или нешто ќе се вратиме да пробаме таа работа да ја работиме. И тоа ми е прашањето. Дали ќе одиме во правец на горење, што не е лоша идеја, важно да се справиме, па тука има еден куп позитивни моменти од тоа, нели? Горење на ѓубрето. Или ќе одиме во правецот на онаа регионална депонија која што се заговара, не знам колку општини, 10-15, таму ќе се уигра добро, и тоа е добро, и во двата случаеви ние фактички ќе се, како да кажам, ќе се откачиме, ќе ја победиме нашата рак рана горе, ова депонијата Краста. Значи, тоа ми е дилемата и тоа ми е прашањето, зошто го спомнувате проектот за спалување на отпадот. Ете така, благодарам, тоа е тоа. Благодарам. Ви благодарам. Дали има уште некое прашање или да почнеме со одговори и коментари? Ајде, за да се може да се следиме, за да не се заборават, да почнеме со коментари од овластениот представник, а потоа, ако има можност, ќе одиме со дополнителни прашања. Повелете. Почитувани советници, добар ден. Ви благодарам на прашањата. Убави прашања, морам да признам. Значи, сега повед господинот Петровски постави прашање за осмата точка од програмата, што се однесува, значи, за инсталација за преработка и селекција на отпад, кој Североисточен Плански регион има изготвено студија за изградба на инсталација за горење на отпад. Тоа беше, мислам, дека пред 6-7 години донесе, значи, таков плански документ. И не само студија, него и веќе го изоди патот на она што се вика оцена на влијание врз животна средина за една локација, која е до самата, во непосредна близина, односно до самата прочистителна станица во Добрашане за отпадни води, прочистителна станица. Зошто е ставено ова, значи, сега? Тоа беше планта, нели, од порано, комуналниот отпад да се депонира таму, да се произведува електрична енергија, топлинска и така натаму. Пред неколку месеци, значи, имавме прелиминарни разговори со агенција, заедно со агенција за храна и ветеринарство, каде што ние како држава во Република Македонија имаме огромен проблем и не знаеме не можеме да најдеме соодветна локација за депонирање на отпад од животинско потекло. Така да не го прочитавте до крај, имате образложение зошто го спомнувам тука тоа. Значи, се работи за отпад од животинско потекло, каде што веќе Агенцијата за храна и ветеринарство во Република Македонија има одредени инвеститори за изградба на инсталација за горење на отпад, каде што ќе од животински отпад. Таа инвестиција, мислам дека околу 10 до 12 милиони евра, каде што треба да се произведува електрична и топлинска енергија. Така да, јас овие документи ги искористив и ги презентирав пред Агенцијата за храна и ветеринарство, каде што беа видно изненадени и го ставија како Општина Куманово како приоритет дека е можно да биде, значи, таа инвестиција во нашата општина. Да ги искористиме документите, каде што овие стратешки документи на било која друга општина или за било која друга локација им треба сигурно најмалку 2 години да ги изработат. Така да, затоа е и ставена како можност дека може би ова година ќе искористиме таква инвестиција, значи, од странски донатори. Меѓу другото, значи, не само што тој отпад таму ќе се согорува, само од животинскиот отпад, туку може да се искористува и оваа мил,
која е добиена од прочистителната станица, која што има исто така висока енергетска и каловишна вредност. Што се однесува за другото прашање од советничката Шандара, значи за во врска со GPS системите. Тука да, ќе ги мониторинг ќе ги мониторираме значи возилата што се на располагање, но пред све би сакал да ви пообјаснам. Ние 2018 година не донесовме план, програм уствари за управување со опад, но донесовме, значи имавме план кој се носи за 6 години за управување со отпад и имаме исто и регионален план за управување со отпад, каде што заедно со Министерството за живота средина и Европската комисија имаат обезбедено 36 милиони евра. Мислам дека знаете за тоа, тоа е актуелна тема години назад. Во 2018 година тој регионален план претрпе многу турбуленции, каде ќе биде депонијата, во која општина, која предпријатие ќе стопанисува и така натаму. Сите тие прашања директно за сега за да се донесе квалитетна програма за таа година. Сметаме како одделение за живота средина дека 2019 година веќе тие проблеми се надминати од страна на Европската комисија живота средина и дека конечно оваа година ќе има нешто, значи реализација од тој голем регионален план. Па според тој регионален план носиме и ваков тип на програма. Во таа програма, значи регионална, е предвидено од тие пари да се носат, значи и соодветна опрема, соодветни камиони за транспорт, каде што се со GPS системи, но што ќе правиме со овие постоечките? Многу луѓе од општина Куманово се жалат, значи, за несоодветно поминување по улици, значи, односно игнорирање на некои тесни грла, каде што не се подигува сметот. За да го контролираме тоа, како општина и како јавно комунално предпријатие, сметаме дека GPS систем е добра работа, каде што општина Куманово директно ќе има влијание, односно мониторинг на самото предпријатие и на самите луѓе кои вршат таква дејност, односно транспорт. Се со цел да тоа се поправи и тие маршрути на собирање бидат од економска исплатливост, значи економска оправданост да имаат. Затоа се и ставени GPS системите. Господинот Петрушевски имаше прашање за значи за овие острови и кои односно зелени острови што се предвидени во програмата. Значи господин Петрушевски прошли пат стануваше збор за пунктови, не за острови. Мора да ве коригирам, не е исто. Значи, друго е пункт, друго е остров. Пунктот, значи, ги имаме пунктовите, можете да го видите во непосредна близина тука, во самата основно училиште Крстен Сирков, има пункт за одлагање на електричен отпад. И има уште неколку низ Куманово во централно градско подрше, но овде значи не станува за таков вид на селекција, него станува збор за зелени острови каде што габаритниот значи отпад ќе се носи од страна на граѓаните, но доколку секторот за урбанизам ни дозволи, односно ни посочи на кои локации значи треба да ги предвидиме тие зелени острови. Друго, што имаше прашање? Количество на биоразградлив отпад. Биоразградлив отпад значи, оно е отпад кој е биоразградлив, кој е добиен од кастење на дрва, не знам, косење на трева и така натаму, кој, за жал,
оди во самата, на самата депонија кај нас и е потенцијал за исто за запалење, односно за само запаливост во, на депонијата. Значи ова сакаме да го решиме само единствено преку едукација на населението да не го депонира, туку да компостираат. Така да тоа би било од моја страна. Доколку имате други прашања, поверете. Благодарам. Драган Петковски, реплика. Па потоа и Петрушевски. Благодарам. И Шандева. Ако добро разгров, значи на локација спроти прочитителна станица, тоа е во атар на населба Доброшане, ако не се лажам, се предвидува инсталација за горење на животински отпад. Така разгров. Ве прашувам дали е направена некоја студија, какво влијание ќе има ова инсталација врз екологијата? Какво влијание ќе има врз загадувањето, на кое што сите сме сведоци, дека ова година е посебно актуелно во Куманово, а знаеме дека ова локација се наоѓа во непосредна близина на градот, а дури и граничи со некои кучи од населба Доброшане. И сакам да прашам дали за вакво нешто се консултирани граѓаните од населба Доброшани и населба Вера Которка. Дали се ја се служуваат во своите дворови да имаат една ваква инсталација? И ако се прашани, и ако дозволиле во ред, ама ако не се прашани, не знам како ќе реагираат тие граѓани за една ваква инсталација. Благодарам. Ви благодарам. Петрушевски. Всушност одговор, се извинувам. Повелете одговор на реплика. Значи, благодарам на прашањето. Ова прашање би требало да го поставите, би требало да сте го поставиле малку порано, затоа што овие студии веќе се донесени уште пред многу години. Веќе постојат. Значи, тие студии некој ги усвоил. Советот на Општина Куманово, Советот на градоначелниците на Североисточен Плански регион. И тие се тука. Значи, да донесеш една студија за оцена на влијание врз животна средина, треба да поминеш низа јавни расправи. Сигурно, советниците на Општина Куманово биле прашани, граѓаните исто така. Јас ги исковистувам само документите кои се донесени од ваша страна. Тоа е се. Повелете Петрушевски. Така, благодарам. Како разбрав, Драган Петковски, нешто му станало јасно дека таму ќе се горат животни и така натаму. Мора да признам дека мене не ми е јасно. Животинско потекло. Зошто? Бидејќи сите имате програмата пред вас. Овде кај јасно и гласно пишува дека е направена некоја студија за, сега наводници, изградба на инсталација за производство на електрична и топлинска енергија преку горење на отпад. Во СПР, тоа не знам што е. Затворени ова. И сега потоа, дури во другата реченица, узгред се споменува дека на оваа локација, заедно со таа локација, е предвидено и за искористување, нели, за отпад животинско, од животинско потекло и така. Значи, а сега вие како тоа го представивте, откажано е горење на обичен комунален отпад, туку само за отпад од животинско потекло. Ама така не пишува. Овдека се пишува горење на отпад. А потоа узгред на истото место и отпад од животинско потекло. Така да, мене па ептен не ми е јасно, но не знам дали и на вас баш ви е најасно. Мене ми е страф и на вас да не ви е јасно. И друга работа што сакам да... зелени острови пунктови. Не било исто. А овдека велите, на неколку локации
каде што е доминантно колективно живење, ќе се оформат зелени острови. Па сега, наменети за габаритен отпад, па во заграда, мебел, отпад од електрични уреди и машини и слично, еве, на тие острови ќе се става. А подолер вели, тоа ќе бидат пунктови за селекција на отпад, измешано и острови, пунктови. Вие така тоа драматично го кажавте дека тоа е толку различито, а едноставно не е така овдека представено. Под тоа, така да воопшто не е страшно што јас или било кој не прави разлика помеѓу пунктови и зелени острови. Така да, дали се пунктови, дали се зелени острови, земете, правете, вие спомнавте еден кај брати Младиновци, спомнавте уште еден, два, не знам дали граѓаните знаат, ја не знам, ама дали пунктови, дали острови, правете ги, нека има место каде што ќе ги оставаме. Во мојата зграда знам, и па во сите згради е, подрумите се доле полни, оние тараси заеднички се полни со овие машини, затоа што нема кај луѓе да ги остават, или не знаат каде треба да ги остават. Благодарам. Благодарам. Дали имаше уште некој да Анета Шандева донеска реплика? Благодарам, председателке. Почитуван, изгледа не се разбравме доволно, меѓутоа еве пак ќе се повторам. Прво прашав во врска со предлагачот. Дали има промени во општината и на одредени позиции, бидејќи не го видов предлагачот овдека, кажав на кого мислам. Сепак граѓанството треба да знае, значи, што се случува со работните места и кој на која раководна функција и позиција се наоѓа. Бидејќи не знаеме, тоа го прашав за да знае јавноста, нели, што се случува. Второ, по однос на GPS, што прашав системите. Многу во пишува овдека, вика, јавното комунално предпријатие, чистота и зеленило, ќе постави GPS системи на сите возила кои собираат смет во општина за полесно следење на истите, од аспект на поефикасно собирање на комуналниот отпад и поголема економска исплатливост. Не знам кога се правеше копи-пейст, од кај се најде и ова поголема економска исплатливост доколку постои GPS. Знаете за каков систем и уред станува збор и што му е основната функција и намена. И убаво нагласив, значи овдека пишува на сите возила. Дали тоа опфаќа возила кои што моментално со кој располага јавното предпријатие Чистота и Зеленило, ќе поставувате GPS системи да може да се мониторираат за поголема економска исплатливост. Може би поефикасно собирање и на комунален отпад нешто до некаде да држи, да кажеме, вода. Меѓутоа, овој вториот дел, економска исплатливост со GPS, не знам за такво нешто. Ве прашав за програмата, не само точката 10, што е сите предходни, ова беше капак, се толку префорсирани, гледајќи еве лаички, да кажеме, од моја страна. Овдека, доколку наповном ја се реализира 50% од оваа програма, тогаш еве ние ќе поднесеме барање да биднеме екоград. Објаснете ми како сметате дека овие обемни мерки ќе се реализираат, со кои средства, бидејќи спомнавте за програмата од 36 милиони евра, што е со таа програма, еве, дали тие средства ќе бидат дадени, дали со тие средства ќе се работи ова преобемна програма. Навистина, многу сум заинтересирана, не сигурно само јас, туку и граѓаните, ние навистина ова сакаме да бидне. Прво, јас како лично сакам ова да се спроведе. Меѓутоа, вакво нешто префорсирано со GPS на постоечки возила кои што едва и се возат и се прекинуваат на пола пат, мислам дека е неостварливо. Благодарам. Благодарам. Одговор на реплика, да, поверете. Благодарам. Значи, советниците кои имаат повеќе мандати сигурно знаат за која регионална програма станува збор. Колешке, да не се дофрлате се, ајде. Значи, парите се обезбедени, се чека на тендерски постапки, каде што Министерството и заедно Европската комисија ќе ги реализира. Куманово ќе има најголем бенефит како најголема општина во двата региона, за североисточен и за источен регион. Значи,
Тоа го објаснува мене, оваа програма, значи и било која друга програма мора да се изработи според поголемите планови. Значи на национално ниво, на регионално ниво. Така да тоа е објаснувањето, не знам што не ви е јасно. Благодарам. За збор се јави советникот Милиан Доновски, повелете. Благодарам, госпоѓо председател. И јас сакам да се придружам на овие дискусии кои што искажа определена нејаснотија, збунетост. Забележувам определени недоречености во програмата. Морам да бидам искрен. Според мене во програмата која што е предлог програма за управување со отпад во општина Куманово се предлагаат мерки кои што треба да направат економски заштеди на јавно предпријатие што излегува надвор од рамки на содржина на програмата, но нај збунувачка е точката 8 која што вика начинот на работа на објектите и на инсталациите за преработка и отстранување на отпадот. И така, се беше прочитано предходно. Втората реченица сакам да ја прочитам. Североисточниот плански регион има изградено студија за оценка на влијание на животната средина за проект изградба на инсталација за производство на електрична и топлинска енергија преку горење на отпад во североисточниот плански регион. Изготвена е минато свршено време. Во меѓувреме, отпочнати се проекти кои што значат изградба на регионална депонија за отпад. Јас колку што сум информиран, таа треба да биде лоцирана во реон на Свети Николе, кај село Мечкуевци. Веројатно дека таму ќе се реализира. Збунувачко е аспект на тоа дека вие објаснивте дека некој предходен состав на Совет, без да кажете која година ја има донесено оваа програма и сега како ние сме ја донеле таа одлука, ако некој состав во некој период донел некоја одлука, нов состав може да донесе поинаква одлука која што е во дух на времето во кое што живееме. Сведоци сме сите дека минатата година ние организиравме како Совет за грижени за здравјето на граѓаните во општина Куманово, организиравме трибина на која што повикавме стручни луѓе да ни помогнат да ги согледаме сите аспекти, бевте присутни и вие, сите аспекти и ризици по здравјето на населението од аерозагадувањето. Но сега, со овој предлог, на кој што вие се повикувате од некое минато свршено време, во сегашно време овој состав да донесе одлука, без подетално објаснување зашто се работи од аспект на заштита на животната средина, фактички не доведувате во ситуација да бидеме збунети и да не знаеме како да гласаме. Мислам дека апсолутно е оправдана загриженоста која што беше искажена од досегашниве говорници, од советниците. Истата таква загриженост јас поделувам и јас, и да бидам искрен, не гледам поврзаност со некои точки кои што ги напомнав само во еден сегмент, нели, околу GPS-и на возила на јавното предпријатие за чистота и зеленило, што имаат врска со програмата, не баре општината ќе го финансира со собствени средства уградувањето на тие GPS-и. Ако се уградуваат GPS-и, тоа ќе биде програма која што ќе си ја финансира јавното предпријатие. Зошто тогаш да влезе во програмата на општина Куманово? Значи, збунувачко. И мислам дека има простор дополнително да се размисли за содржината на програмата. Програмата мора, според мене, по-квалитетно да се одработи, многу суштествено да се образложи, особено од аспект на можното недоразбирање кое што ќе го предизвика кај граѓаните, сите граѓани од општина Куманово се засегнати, особено па кога зборуваме за отпад од животинско потекло
во отпад од животинско потекло може да спадне се. Уништување на возила, на животни кои што се како последица на некоја епидемија, зараза. Уништување на животински отпадоци од производство во местната индустрија. Уништување на животинско потекло од животни и согорување од животни кои што во сообраќај биле лишени од живот. Многу дилеми, да не должам, да не ја оптоварувам дискусијата, тука ќе завршам, но јас сум навистина збунет, не ми е јасно и немам став, не можам да изградам став. Ми треба време. Благодарам. Благодарам. Повелете, одговор има. Реплика тоа си. Да, благодарам. Доколку би влегле значи, во материјата по-сериозно за управување со отпад, би било појасно. Значи, овде се станува збор значи, за инсталација за горење, каде што сега толку е напредна и ги има значи, во европските земји, каде што инсталациите немаат никакво влијание врз воздухот, врз амбиентален воздух, пошто немаат ни оджак. Но тоа е друга презентација каде што постручни луѓе ќе ја презентираат. Јас овде значи предвидувам според документите кои се донесени значи од Советот пред неколку години и од Советот на градоначалниците ја искористувам можноста да се донесе во Општина Куманово ваков тип на инвестиција, каде што Општина Куманово пред се ќе има бенефит од сето тоа, па може би и самата прочистителна станица, каде што со оглед на тоа што имам информации дека троши над 50.000 евра месечно за електрична енергија. Не знам зошто сте збунети и зошто не прифаќаме некоја инвестиција. Не одлучуваме ние за таква инвестиција, тоа после ќе си дојде. Дали ќе се сложиме, ние ќе видиме. Значи, тоа ќе биде, значи, презентација од страна на инвеститорите, од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство. Но ни се нуди таква можност за нашата општина. Јас го ставам ова, значи, само да размислиме и да бидеме спремни за такво нешто, дека може би следувал. GPS, пак спомнавте. Значи, Општина Куманово е основач на јавното комунално предпријатие. И комуналното предпријатие не прави програми за управување со отпад. Оделението за живота средина прави програми за управување со отпад. Па е согласно законот, но и мониторинг. Ние како оделение немаме мониторинг никако врз отпадот што комуналното предпријатие ти управува. На ваков начин ќе дојдеме, значи, до една можност да сугерираме на комуналното предпријатие како општина, ако не управува соодветно, ако не подига смет сегде, во сите улички и населени места и така натаму. Ова е еден од начин. Ова е, сите европски земји го прават ова. Така да тоа е, не знам. Благодарам. Контрареплика Андоновски. Благодарам, господи председател. Уште помалку ми е сега јасно. Јас прво, мојата дискусија воопшто не ја усмерив критички кон документот. Или кон вас лично. Но на вистина не е објаснето во документот. Се повикувам на фактот дека вие зборувате за историски донесени документи. Дали е пред една, три, четири, седум години. Но ние ги немаме на увид како нов состав тие документи, да видиме што точно се донесува одлука. А контрарепликата ми е во суштина нова. Вие на нас не ни предлагате документ за кој што треба да размислиме. Вие размислувајте пред да го предложите на Советот. Ние треба да донесеме одлука.
За да донесеме одлука, јас имам време да размислам од моментот кога го добивам документот до момент на гласање. И за тоа се работи. Ако донесеме ние програма, која што е сега предлог, тоа ќе биде документ облигаторен, а не за размислување. И тоа се... Она што го кажа в преска, ние не носиме програми за украс, ние носиме програми да ги реализираме. Вие можете да размислувате така. Јас не размислам така. Благодарам. Благодарам. Збор бара советникот Томи Цилич, процедурално повелете. Благодарам, председателке, барам пауза од 5 минути. Објавувам пауза во трајање од 5 минути. Продолжуваме со работа. На деветата точка од дневниот ред сме расправаме по предлог програмата за управување со отпад во општина Куманово за 2019 година. Дали некој бара збор? За збор се јави советникот Томи Цилич, повелете. Благодарам, председателка. Со оглед на тоа дека оваа точка за програма за управување со отпад отвори дискусија на некои теми кои што бараат по-детална и по-обсежна анализа по дел од точките кои што се во програмата, како координатор на Советничка група на СДСМ и Коалицијата, ќе побарам од предлагачо да ја повлече оваа точка за да се додатно разгледаат и заанализираат и да не се брза со донесување на одлуки, бидејќи имаме тука некои точки кои што може би ќе влијат во понаточниот дек на работењето и на управување со опадот во Куманалото и да не се створи некоја ситуација која што ќе остави некои последици по функционирањето на општина Куманово. Благодарам. Ви благодарам. За збор се јави и раководителот на секторот Момчил Левановски, повелете. Благодарам. Во предлог програмата за донесување на програма за управување со опадот ја повлекувам и со образложение за да се доработи и на некој од наредните седници ќе биде пак доставен. Благодарам. Ви благодарам. Со тоа завршуваме расправата по оваа точка. Ќе продолжиме на некој од наредните седници, се надеваме на следната наредна седница. Одиме на 10-та точка од дневниот ред, извештај за извршување на програмата за уредување на градежно земјиште, изградба и одржување на комунална инфраструктура на град Куманово и на програмата за изградба, реконструкција, одржување и заштита на локалните патишта и улици во општина Куманово за периодот од 1 јануари 2018 година до 31 декември 2018 година. Отварам расправа по оваа точка. Повелете, кој бара збор? За збор се јави советникот Зоран Петрушевски. Повелете. Така, благодарам. Немам што многу да коментирам и да расправам извештајот е таков со милион страни во сантиметри, во метри, што е правено, како е правено. Но мене ме ова користам прилика да истакнам еден момент за кој што и во минатите прилики сум зборувал, а се работи за следното. Минатата година кога правевме програми за уредување на земјиште, развојни и ова програми така натаму, се залагав, дури и предлагав овдека кај вас да во на програма за развојна и уредување градежно земјиште да предвидиме првин проектирање, а потоа и колку може изградба на кружни токови по раскрсниците во Куманово, алудирајќи на тоа дека трошокот за градење на семафорска сигнализација и нивното одржување е многу голем. И еве во овој извештај, еве го сега документот убаво јасно и гласно кажува дека само за одржување на семафори низ Куманово минатата година, не за 12, за 11 месеци се потрошени за малку 1.300.000 денари. Конкретно 1.292.808, значи скоро 1.300.000 само за одржување,
Секој граѓанин може да си пресмета колку тоа по една раскрсница дневно едноставно носи и колку губиме со тоа што не работиме на градење на кружните токови во нашиот град. Така да, само од тој аспект. Понатаму имам едно прашање во оној дел каде што се вели дека чистење на дел од речните корита и така натаму и така натаму, пари потрошени 1.923.000 денари и така натаму, е ова фирма која што тоа го правела, некоја Джови компани, увоз-извоз, село Муртино, ново село. Интересно ми е дали се работи за некој договор во четири очи, или нормално ова работа е добиена по тендерска постапка, нели? Така. И една друга работа, повторно овде кога се залагав да направиме програми за градење на нашите овие тротуари, за да можат луѓево, нели, да одат нормално и така натаму и така натаму, не се донесе таква одлука, но еве овдека во извештајот гледаме дека со една друга постапка, изработка на основен сообраќаен проект, поставување на заштитни столбчиња за разделување на пешачки и велосипедски сообраќај, Општина Куманово минатата година преку тој проект потрошила пари за тие, за тој проект 59.330.000 денари. И сега се прашувам, овие 60.000 денари фактички, скоро 1.000 евра, дали е само за проект или овдека тие столбчиња се посебно нешто топрват ќе треба да се става таму? И ова, значи, ме интересира, по кој начин ќе се ставаат столбчињата? Дали на начин како што овдека јас предлагам совето да си донесе програма кои све ќе бидат заградени тротуари, или вие како институција под надлежност на градоначалникот тоа ќе го правите преку посебни проекти кои што по така ваше размислување ќе ги правите? Значи, дали со ова пракса вие ќе продолжите? Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Раководителот Момчил Ивановски, повелете. Благодарам. Овој извештај е законска обврска на секторот за комунални работи, инфраструктура, сообраќај и заштита на животна средина и природата. Беше донесен за 6 месеци, сега се носи за 12 месеци. Што се однесува за одржувањето на семафоризирани раскрсници во Општина Куманово, точно е дека, согласно тендерската постапка, изберена е фирма, тоа е Електрософт од Куманово, и се потрошени сума од приближно 1.300.000 денари, како што е наведено во самата програма. За чистење на речно корито, исто така, значи, Општина Куманово е должна и е спроведена постапка за чистење на речното корито. Конкретно се јавија неколку фирми, меѓу кои доби фирма Джови компанија таму во цело Муртино, и за тоа е потрошена сума 1.900.000, колку што наведено. Значи, за секоја работа Општина Куманово има задолжителна обврска да спроведе тендерска постапка. Тоа може да се види на самото биро за јавни набавки. Значи, ако се излезете на биро за јавни набавки, се излегува листа каде се има склучено договори, значи, по завршена постапка, и пишува кој оглас се. Што се однесува за прашањето за заштита на столб, за поставување на заштитни столбчиња, од страна на Општина Куманово беше спроведена постапка, беше добиена фирма, мислам дека е од Скопје. Сега прво е распишено, значи ова се однесува исклучиво за тендерска постапка за добивање на е-дозвола, значи за изработка на техничка документација. Конкретно се работи за булевар Октомвилска револуција. Сега беше распишан тендер за поставување на нови
пластични, еластични и не знам какви столчиња кои ќе бидат поставувани во наредниот период. Значи имаме добиено согласност од МВР, имаме добиено согласност од Сектор за урбанизам. Тендерската постапка е во завршна фаза. Значи сега ќе одиме прво за во поставување на булеварот Октомвриска революција. Значи тендерот е поделен на два дела. Значи поставување на нови пластични столчиња и реконструкција и санација на постоечки што ги викаме метални столчиња кои се во форма на буква П или единични. Значи тендерот е во завршна фаза. Мислам дека за 10 дена ќе биде изберен понудувач, има 6 фирми пријавено. Имаше доста спуштање на цени. Може би дојдено до 1.200.000 денари, значи тендерската постапка е во завршна фаза, ќе биде склучен договор и ќе почнеме со поставување на тие пластични, еластични столчиња на булевар Октомвриска революција, да видиме што како ќе се однесува, па ќе видиме ако е, се покаже како добро, ќе продолжиме нормално и во наредниот период уште поинтензивно. Благодарам. Благодарам, Петрушевски, реплика повелете. Така, репликата е дали ќе се сигурно ќе се покаже како добро. Како мора да се покаже како добро, но вие преку проекти, а не преку програма кое што ние ќе правиме. Добро, јас се сложувам. Дај што даш, како е, така е, столпчиња нека се поставуваат. Столпчиња, нели да ги заштитиме пешаците, но и во централното градско подрачје треба ова работа подхитно да се решава. Па прави, ако е по проекти, правите проекти, дај да се, ги заштитиме пешаците да имаат своје место од јавни површина каде што можат слободно да идат. Посебно луѓе во што тешко се движат, мајки со колички и так. Ова, то е едно, а друго, ова што кажавте е одржување на овие семафорите, кажавте Електрософт Куманово. Не, читам. Така е. ТДПЕАИ Електрософт Инженеринг Дојел Скопје. Тоа е фирмата која што тие работи ги прави и како ги одржува? Одржува сите градени, тоа може го видиме. Важно, 1.300.000 за 11 месеци они се исплатени. Е, дали се граѓаните задоволни или не, тоа сите они ќе си кажат. Благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? За збор се јави советничката Шандева Доневска, повелете. Благодарам, председателке. Ме интересира во делот под буква Ж, доколку раководителот може да ми одговори, набавка, транспорт и поставување на урбана опрема за потреби на Општина Куманово. Значи, за 2018 година изведувач МЗК Метална Андонов Штип. Износ по договор, ако ви значи нешто, број да ви го прочитам, страна 64 и 65 опфаќа дел од страна број 65. Износ од 1.086.780 денари за урбана опрема. Ме интересира за каква урбана опрема станува збор. Оти подолу има други износи кои што се однесуваат Општина Куманово по однос на некои фактури за фонтани, за реконструкција на градски плоштад, за... Меѓутоа, мене ме интересира многу за каков тип и вид на урбана опрема се работи и каде истата е поставена. Благодарам. Благодарам. Повелете, Ивановски. Благодарам. Значи, ова урбана опрема се мисли конкретно на нови клупи и нови канти кои се поставени во центарот на градското јадро, дел во Соколанскиот парк, дел во паркот кај стадион, значи во центарот на градското јадро, пред школите, во парковите. Мислам дека имаме набавено 100 клупи, 80 канти и околу 40 на табли за забрането фрлање на отпад. Истите се поставени на повеќе локации. На тендерот исто така доби фирмата Метална Андонов од Штип. Тоа е. Благодарам. Дали некој друг бара збор?
Бидејќи нема, ја заклучувам расправата и извештајот за извршување на програмата за уредување на градежно земјиште, изградба и одржување на комунална инфраструктура на град Куманово и на програмата за изградба, реконструкција, одржување и заштита на локалните патишта и улици во општината Куманово за периодот од 1 јануари 2018 година до 31 декември 2018 година го ставам на ваше изјаснување, повелете. Благодарам, извештајот го усвоивме со 16 гласа за, 1 против и 7 воздржани. А сега сме на 11-та точка, извештај за реализација на програма за урбанистичко планирање на подрачјата на општина Куманово за 2018 година. Отварам расправа по извештајот. Повелете дали некој бара збор. Нема пријавени, ја заклучувам расправата. И извештај за реализација на програмата за урбанистичко планирање на подрачјето на општина Куманово за 2018 година го ставам на гласање. Повелете. Благодарам, за гласа 16, 1 против и 8 воздржани советници. Сега сме на следната, 12-та точка, предлог програма за урбанистичко планирање на подрачјата на Општина Куманово за 2019 година. Отварам расправа по ова предлог програма. Повелете. Зоран Петрушевски, побара збор, повелете. Благодарам. Мислам дека е упатно и згодно да чуеме и кумановската јавност и така натаму околу постапката за донесување на генерален урбанистички план на град Куманов. Овдека во програмата пишува дека отпочната е постапката за донесување на истиот. Е, сега, да чуеме малку оно што се вели со жив збор до каде таа работа, колку време тоа ќе треба да се веќе да таа работа да ја направиме, бидејќи без овој документ стварно ни се врзани рацете и на нас овдека да планираме, а па граѓаните пак посебно имаат еден куп потреби од оваа работа. Е, така како прашање токму околу оваа работа. Благодарам. Ви благодарам. Повелете. Раководителката Слариди Сјанеска, повелете. Благодарам, почитувана председателка, почитувани советници, медиуми. Што се однесува до точка А од програмата, односно генерален урбанистички план за град Куманово. Точно така, донесена е одлука за пристапување кон изработка на генерален урбанистички план. Ова одлука е донесена од претходните состави на Советот на Општина Куманово во 2012 година. Од тогаш наваму е отпочната постапка, односно прошлата година 2018, за изготвување на студија, сообраќајна студија, завршена е тендерската постапка, во завршна фаза и се чека она негативна аукција кој од понудувачите ќе биде избран. Тоа, сообраќајната студија е еден дел кој што е потребен како влезен податок во самото изготвување на генералниот урбанистички план. Генералниот урбанистички план како документ во себе содржи повеќе студии кои што се потребни да се изработат и за истите се потребни финансиски средства. Општина Куманово во изминатите неколку години, 2016, 2017, 2018, бидејќи не располага со толкава моќ финансиска да сама го изработи генералниот урбанистички план, на јавните повици отворени од Министерството за транспорт и врски аплицираше, меѓутоа до и би последната апликација се уште не ни е одобрена. Го чекаме повикот сега во 2019, повторно да се обратиме, се со цел оваа постапка што побрзо да биде, бидејќи како му е потребна на град Куманово. Се сложувам со тоа. Ви благодарам. Благодарам. Поверете дали некој друг бара збор?
Нема. И заклучувам расправата и извештајот за реализација на програмата за урбанистичко планирање на подрачјата на Општина Куманово за 2018 година го ставам на изјаснување. Повелете. Извинувам, предлог програмата, извештајот веќе го усвоиме. Предлог програмата за урбанистичко планирање за 2019. Повелете. Ви благодарам, за гласа 14, нема против и 7 на воздржани. Сега сме на 13-та точка, предлог одлука за планирање на траса за линиска инфраструктура за атмосферска канализација на улица Братство Единство, Општина Куманово. Отварам расправа по ова точка. Повелете. Нема пријавени, заклучувам расправата и предлог одлуката ја ставам на изјаснување. Повелете. Ви благодарам, одлуката ја донесовме едногласно со 20 гласови за и ниту еден против и воздржан. Сега сме на 14-та точка, предлог одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 23, местно Свика на Аниште, катастарска општина Добрашане, вон градски реон, општина Куманово, а со оглед на тоа дека и следните 5-16 точки таму до 30-та, сите се предлог одлуки за утврдување на потреба од донесување на урбанистичко-плански документации за различни катастарски парцели, предлагам да водиме заедничка расправа по овие точки. Од 14-та до 30-та. Ве молам да се изјасните за мојот предлог, дали сте за да водиме заедничка расправа. Повелете. Благодарам, предлогот беше усвоен со 18 гласови за и ниту еден против и воздржан. Отварам заедничка расправа по овие предлог одлуки за утврдување на потреба од донесување на урбанистичко-плански документации. Повелете дали некој бара збор? Нема пријавени, ја заклучувам расправата, а сега ќе се изјаснуваме точка по точка, т.е. предлог одлука по предлог одлука. Најпрво ве молам да се изјасниме за предлог одлуката за утврдување потреба донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 23, местно Свика на Аниште, катастарска општина Добрашане, вон Градеже реон, општина Куманово. Повелете да гласаме. Одлуката ја донесовме со 21 глас за и ниту еден против и воздржан. Ве молам да се произнесите и по предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 221/1 местно Свикана Ветерна Воденица, катастарска општина Тромеѓа, општина Куманово. Повелете. Одлуката ја донесовме со 20 гласови за, еден против и ниту еден воздржан. Ве молам да се изјасните и за предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 525/2, местно Свикана Лука, катастарска општина Градиште, општина Куманово. Повелете. Благодарам, одлуката донесовме едногласно со 21 глас за. Да се произнесеме по предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 551, местно Свикана Полјана, катастарска општина Речица, општина Куманово.
Благодарам. За гласа 23 члена на Советот, ниту еден против и воздржан. Да се изјасниме и по предлог одлуката за утврдување потреба донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 604, местно свикана село, катастарска општина Тромеѓа, општина Куманово. Повелете. Ви благодарам, одлуката е донесовме едногласно со 23 гласа за. Да гласаме и по предлог одлуката за утврдување потреба донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 883, местно свикана под вода, катастарска општина Студена Бара, општина Куманово. Одлуката е донесовме едногласно со 22 гласа за. Да се произнесеме и по предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 1589, местно свикана Коваджик, катастарска општина Лопате, вон градежен район, општина Куманово. Повелете. Благодарам. За гласа 20 советника и ниту еден против и воздржан. Да гласаме и во однос на предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 1623, местно свикана Мртвица, катастарска општина Доброшане, вон градежен район, општина Куманово. Благодарам, едногласно изгласавме ова одлука со 21 глас за и ниту еден против и воздржан. Да се произнесеме и по предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 1846, местно свикана село, катастарска општина Живиње, општина Куманово. Ви благодарам. За гласа 21 советник, ниту еден против и воздржан. Сега сме на 23-та предлог одлука, т.е. 23-та точка, а предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 3377/7, местно свикана Говедарски пат, катастарска општина Куманово, општина Куманово. Повелете, гласајте. Благодарам. За гласа 21 советник, ниту еден против и воздржан. Да се произнесеме и по предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 4238, местно свикана Дрење, катастарска општина Четирце, општина Куманово. Ви благодарам, одлуката е донесовме со 21 глас за. Сега сме на 25-та точка, предлог одлука за утврдување потреба донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 4422, местно свикана Велешки пат, катастарска општина Куманово, општина Куманово. Повелете, гласајте.
Благодарам, одлуката е донесовме со 20 гласови за, ниту еден против и еден воздржан. Сега сме на 26-та точка, предлог одлука за утврдување потреба донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 2024/2, местност викана Долна река, катастарска општина Шупли Камен, општина Куманово. Повелете. Ви благодарам, одлуката е донесовме едногласно со 22 гласа за. Да се произнесем и по предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 1042/2, местност викана Горно Драгутинци, катастарска општина Тромеѓа, општина Куманово. Повелете. Благодарам, за гласа 21 советник, ниту еден против и ниту еден воздржан. Да гласаме и за предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 21/1, местност викана Кумли Бар, катастарска општина Билјановце, општина Куманово. Повелете. Ви благодарам, одлуката е донесовме едногласно со 22 гласа за. Сега сме на предпоследниот предлог од овој вид, 29-та точка, предлог одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 2742, местност викана село, катастарска општина Винце, општина Куманово. Повелете. Благодарам, едногласно бевме за, 21 член на Советот, немаше против и воздржани. И за последната предлог одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за катастарска парцела 1149, местност викана село, катастарска општина Скачковце, општина Куманово. Повелете. Благодарам, и ова одлука ја донесовме едногласно со 21 глас за. Сега сме на 31-та точка, предлог одлука за исплата на еднократна парична помош од буџетот на Општина Куманово за 2019 година. Отварам расправа по оваа точка. Повелете, дали некој бара збор? Нема пријавени, ја заклучувам расправата и предлог одлуката за исплата на еднократна парична помош од буџетот на Општина Куманово за 2019 година ја ставам на изјаснување. Повелете. Ви благодарам, одлуката е донесовме со 24 гласа за и ниту еден против и воздржан. Стигнавме до 32-та точка, предлог решение за разрешување и избор на член на Комисија за социјална, детска и здравствена заштита на Советот на Општина Куманово. Отварам расправа по ова точка, за збор се јави советникот Томица Илич. Повелете. Благодарам, председателка. Комисијата за мандати прашање, избори и именувања му предлага на Советот да го разреши за член од Комисија за социјална, детска и здравствена заштита Срдјан Решитин, кој веќе му одземе мандатот, на негово место да се избере колегата Сашо Стошевски. Благодарам.
Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Нема. И ја заклучувам расправата и ова предлог решение го ставам на ваше изјаснување. Повелете. Ви благодарам. Решението го донесовме едногласно со 24 гласа за. Одиме на последната точка од денешниот дневен ред, предлог решение за разрешување избор на член на комисијата за безбедност, безбедност во сообраќајот и противпожарната заштита на Советот на општина Куманово. Отварам расправа по оваа точка. Повторно се пријави колегата Томи Целич, повелете. Благодарам, председателка. Комисијата за мандатни прашања, избори и менувања му предлага на Советот да го разреши од Комисијата за безбедност, безбедност во сообраќај и противпожарна заштита Срдјан Рашити, а на негово место да го именува Сашо Стошевски. Благодарам. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Нема други пријавени. Ја заклучувам расправата и ова предлог решение за разрешување на еден член и предлог на нов член на Комисијата го ставам на изјаснување. Повелете. Ви благодарам. И ова решение го донесовме едногласно со 23 гласа за и ниту еден против и воздржан. Со ова ги исцрпевме денешните точки од дневниот ред и ја заклучувам расправата и ја заклучувам 22-та седница. Ви благодарам на сите за конструктивното учество.